Da li sme spremni? Da. Ajde. Sekoga. Ladies and gentlemen, in the left corner, wearing black shirt and tattoos on his arms, Bati Jarko! Благодарам, благодарам. In the right corner, wearing Tom Taylor shirt, Dry Goods, the one and only, the biker boy, Thomas Performans! Da. I mene me znajete, zdravo. Po ubavo intro za vraćanje nazad u naše ta polu... We are back, baby! Se vraćamo nazad, второ poluvreme. Žarko, welcome. Te čekam od prvata epizoda. Ko beli lebac. Wow, znači, fala. Fala mnogo, dečki. Пред се фала за камбекот, затоа што сакавте да ви бидам ете како прв камбек гостини, некако и тогаш ја отворивте цела приказна со мене и сега ја затварате. Да, иначе ова е последна епизода. Не е последна епизода. Не, дај Боже, да, сте ставили трбов да направиме. Беге, скраја било. Што правите камбек, прв камбек гостин во втора сезона или второ полувреме, како и да го кажавте, тоа навистина ми е мило. Двајцата сте многу убави, морам да ви признам. Иако надвор е 760.000 степени, атмосферата тука е навистина пријатна. Ако се стопиме до крајот на подкастот, дечки, тоа е, соберете не со джогера. Снимаме за време топлиот бран. Да. И ти си страшен, фала многу. Ние можеме одма откај што застанавме. Минатиот дали плат. Баба ти ми лето ти го слуша. Да, да, значи тоа морам да кажам, затоа се облекувам вака. Ова беше чаршав. На телевизор беше, да. И од кога почина баба ми, ја се го зедов и ставив копчиње и сега е кошулче. Нормално се шалам. Ете да се вратиме на корените и сериозните муавети. Така да, минатиот пат, пошто беше 200 на саат, очигледно гледачите беа задоволни, ќе продолжиме во исто темпо, но со некои подпрашања. Да не биде дека ја цело време раскажувам, дечки. За тие што сакате да се подсетите малце, нормално, ако што рековме со него, ја отворивме целава наша приказна. Има многу работи таму спомнати. Многу. И јас самиот ќе се подсетам за некои работи, ама ако што рековме, ово е втор дел, продолжуваме кај што приказната застана, а од прилика, вака, твојот живот тогаш беше во време на спремање на представата во Белград. Црни лептир. И таа беше прилично легендарна пригода со огромен тим, продукција. И во меѓувреме тоа се случи, така што продужи дале. Ете така, значи, јас кај вас бев гостин, сега се подсетивме, некаде октомври-ноември. Тогаш снимавме. Се објави во јануари. Така не, да, неколку 11 и 18. Ние кога снимавме, нормално зборувавме тоа што се случуваше, тоа беше пред премиерата на представата или после премиерата, околу тогаш беше негде. Значи, следно што се случи после тоа е дека во декември пред нова година некаде, баш Жаре беше да ја гледа представата тогаш. 22 декември. Да, тоа што се случи беше дека театарот Теразије ми додели награда за посебен придонес во Српскиот театар за 2022 година, значи само после 2 месеци од премиерата на представата. И некако, после премиерата на таа представа, се отворија многу работи. Еве, сега сме негде длабоко навлезени во летото, емисијава ќе оди, кога и да оди, здраве Боже. Јас ќе кажам сега што се случи, односно од тогаш до сега што се има случено, а тоа е дека од февруари наваму, јас снимив цела една сезона на нова играна серија во Србија. Поточно снимив 110 епизоди. Значи, 110 епизоди ги снимив. Свеќе снимив. Тоа е една сезона. Една сезона отиде, заврши, емитувањето завршува
Односно заврши сега на, на 30 пред јули. Пред лето, валјда? Не, сега на 30 јули заврши. Фактички, август е пауза и од септември продолжуваме со емитување на втора сезона. Од втора сезона имаме снимено веќе 20 епизоди. Односно, јас имам снимено 130 епизоди. Кај што сладка. Тоа серија е тоа бе со 100 епизоди. Тоа е сапуница таква телевизија. Сладкар глуми, знаеш колку што секој ден има епизода. Секој работен ден оди на телевизија Pink. Серијата се вика Закопане тајне, Закопани тајни. Сапуница е. Со 100.000 ликови, значи се случуваат многу работи, семејна драма, трагедија, комедија српска, да. Писна српски таму. Да, јас таму ја играм улогата на сладкарот Маре, така ми се вика ликот. Гледам, чето ти е подобрено, малце. Да, чето ми е мисле подобрено. Малце се поболшало. Јас имам таков лик, шо викаат слепстик комеди, значи ја носам комедијата во сите тие драми. Имаш еден лик, во првите 10 главни ликови е мојот лик, и кај него во сладкарницата доаѓаат сите оние главните, и кај него се случуваат работи. Играме на лапача таква, еден посластичар сладкар, односно, што знае за сите рекла казала и се случуваат мал милиарда работи се случуваат во таа сладкарница. Значи снимивме 110 епизоди. Јас активно од февруари, значи јас одев за представата, за припремите, живеам 2 месеци таму. Подоцна од кога почна да се игра представата, одев еднаш до два пати месечно, нели? Тука си дефилира во Македонија, но од како почна снимањето на серијата, јас бев таму скоро по 5 дена неделно, односно некога се случуваше да бидам, пошто понеделник и вторник се таму неработни денови за серијата заради огромната продукција, да. Значи се работи од среда до недела. Понеделник и вторник бев тука, односно вторник попладне одев за Београд, да, и најкасно што седев беше до петок до 3 попладне, затоа што во петок во 3 попладне после снимање што трае од 7 сабајле до 3 влагам во кола и одам за Битола за да за играм кабаре, директ стигам во Битола, од Београд во Битола, и така да се случува многу работи, да. Некогаш се случува ќе отидам таму во вторник, знам дека немам во средата снимање, односно во средата ќе снимам, знам дека немам четвртокот снимање, ќе се вратам, па ќе ми се јават, па ќе се вратам пак назад другиот ден, и така. Така да сега правев едно резиме од ноември лани до пред недела дена, јас имам поминато грубо сега, значи 1000 километри плюс минус 49.000 километри, дечко. Само Скопје Белград и Битола. Скопје Белград за колку време? Скопје Битола, па колку е од 8 месеци еве нека. Значи се мајсторот што ми ја одржува колата, вика, друже, јас само тебе живеам, вика, секој 40 дена, јас 10.000 километри ги правев. Редовен сервис, знаеш, вика, што направи, вика, бе, брат. Значи, буквално како таксиста, разве секој ден. Кој таксиста, дечко, ти камионџину, Америка, вода ти носат. Нонстоп, овие на граница веќе ме научија сите, брату, како е, што правиш, добро си, до кај серијата, што е, како е. Што ќе се деси следна епизод? Значи, 50.000 километри да ги заокружим. Ново бе, брат. Се убив од возење, да, и затоа е сега се случува тоа што се случува од... Се скрасиш малце. Да, од септември малце ќе се насочам таму малце повеќе, добив некоја понуда, која што е навистина добра и примамлива, така да периодов ќе бидам повеќе таму, се разбира, нема да го запоставам театарот во Македонија, исто како што не го запоставив до сега, со сите идења за играње на представи. Сета среќа што дојдоаете, што ги викам јас по младите сили, па малце тие да добијат шанса, затоа што ние 12 години се убивме од играње навистина. И сега за жал некои работи тука мора да трпат, како што е емисијата Gentleman Magazine, нели? Со втората сезона фактички го завршивме тој проект наречен Gentleman Magazine. Една... Колку ќе го нема? Па сега ќе го нема, затоа што нема да постои проектот. Но просто направивме, и тогаш спомнав една многу добра и племенита идеја и племенита мисија имавме со таа емисија. Заете да го дигнеме нивото на свеста до одредено ниво. Ретко добра за на телевизија. Точно. За на телевизиски канал. Да, точно. И исто така и Кабарето во Битола ќе мора да... Да си најдат замена? Да си најдат замена. Да, има замена, ќе мора си најдат уште еден човек или двајца или тројца, зависи. Што ми вика колегата, која ќе умреш ти, вика, која ќе умреш ти по 100 години, вика, која ќе треба прават филм за тебе, нема да може само еден да те изигра, вика. Земеме тројца, така да имамо, викам, најдете тројца. Мала шала. Така да од тогаш до сега во кратки црти се има десено тоа и една многу добра работа што е правев, а ќе ни помогне за муаветот понатаму тука, е дека со сите тие поминати километри, со сите тие 4 до 5 сати, зависи со се границите Скопје, Белград, Белград, Скопје, секогаш сакав да патувам сам, затоа што секогаш си слушав аудио книга или некој добар подкаст, но најчесто аудио книга. Но најчесто вашиот. Но најчесто вашиот. И сите тие аудио книги многу ми помогнаа затоа што си најдов нова љубов. Прво времето ми поминува вака,
Второ, тоа патување е многу едукативно, точно. Така да се дружев со многу големи имиња, преслушав многу добри класици за кои што ќе вреди да се спомнат тука во овие наредни 6 сати на подкаст. Наредни 4 епизоди. Така да ете, во кратки црти тоа е тоа, така да ќе... Нова љубов во смисла кон литература, кон читање, кон консумирање. Нова љубов кон смисла на технологијата, кон аудио книга, да, јас. Не е тоа толку технолошки во смисла, јас, знаеш, јас. Не е само дека возиш и губиш време, па да пуштам музика колку да помине, него сакав да возам колку повеќе, толку подобро за мене за да дослушам книгата до крај. Да. Ме разбираш? Така да ете. Кога има гужва, малце си благодарен. Да. Не се има гужва. Да, ако да си дослушам чаптер. Што кога зборевме у сала ми викаше: "Не знам ова аудио, нели за Белград?" Па ми пиша: "Како беше ова?" Кам дечко, фати си колку идеш по 5 сата, не зајаваш школа, ќе имаш шен факултет. Да, реално али, това браво, да. Ма реално е така. Така да за сите фанови на подкастов ќе се спомнат многу добри книги кои што навистина треба сите да ги прочитаме, доколку вие ги немате прочитано, нормално ќе ви ги препорачам да ги прочитате. И кога сме кај книгите, извини, тоа што го ветив минатиот пат, еве го донесов сега овде. Авиончето од Визер. Тоа е оваа мојата книга Пеперуто. Та не се фалиш сам, јас ќе направам. Жарко спомна минатиот пат дека има издадена своја книга, поезија, спирка песни. Која после ќе ни прочита нешто? И како во негов стил оригинално донесе 3 копии за нас тука, фала ти многу. Молам. Дизајнчето е негово. Сега ни кажа. Идејата, дизајнот идејата го доправи дизајнот. Убавко, симпатично дело. Ќе видиме ако има прилика денес нешто прочитаме, ако не ќе рецитираме нешто во иднина. Ја дефинитивно ќе уживам во ова. Така што фала и за тоа. Слушај, тука ред нема. Сеги... Така што нема сега. Да, знаеш, зачистете малце што е. Тука ред не. Овие урежија се тепа таму, дечки, дај ме шо правите, снимаме тука. Нешто и друго што може ќе забележат верни фанови е што минатиот пат ти беше тука на фотелички, да. Ние малце го сменивме тука сетапот по... Ај ти кажи, што мислиш, по подкастерски е вака? Ти си единствен што бил и вака и вака. Како мислиш дека ти лежи шмеков? Мислам дека во моментов ова го измислуваш дека јас сум бил единствен тогаш, затоа што многу мафтав тогаш иструкав се овде, сега ме седнавте вака да бидам поприбран, да не може многу да мрдам, да стојат рацата овде подпрен, шала на страна. Не знам, некако тоа има еден друг комфор, знаеш, на седење на... Како кафич ще ма. Така ги водевме емисиите, да си по-комфорен во смисла. Едниот дел од емисијата, вториот беше ваков. Така да не можам да одредам. Од друга страна, па е многу бал кога човек може навистина вака да се потпри и го имаме муабетот како да сме седнато кафанче да си правиме муабет, разбираш? Да. Cool. Така да некако има клоужер ова, а тоа има поголема лежерност. Ова дава некоја поголема активност, макар што тоа мене не ме спречи тогаш да не затворам устата при сата. Така да не знам сега што ќе биде. Не гледам пречки сега, пично имаме, горди сме што имаме и по некој реквизитче од еве денес и од тебе, имаме од Сифу Ѓорги таму, Ѓоре. Сифу Ѓоре, сори. И мора спомнам поздрав до Илија Јовановски, пилот на Визер. Имаме и ново реквизитче. Иден гостину најава, не знам ли дали знае Иле дека ќе биде гостин. Знае ми, вети ке ти скинам Иле. Поздрав до Иле, откривме дека имаме заеднички другар. Мене ми е фамилиарен пријател Иле, на Жаре му е другар од мало. Од деца се знаеме. Од деца се знаете. Искочи една многу интересна приказна што ќе оставиме за онко ќе дое на гостин. Така што срекни сме. Бар нас да ни е, на мене и Жаре ни е некако ова хоуми веќе. Да. Баскетчето таму го заборави. Баскетчето од Даци, да. Си факја шмек студивца во наше. Да, многу убав, стварно убав. Си го сакаме и ние. Како што реков, ред нема тука, ти спомна книги, идеме одма на таа тема. Омилени книги. Што имаш, што ти остави впечаток? Што слушаше у задње? Што слушаше? После, пред да влеземе на слушањето, сега се вратив од одмор и сепак ќе кажам, одамна нема читано физичка копија ради просто што нема време. Само на плажа, дечко, у задње. Исклучиво на плажа. После 17 години ја прочитав повторно и пишав и на стори го, back to basics, кум.
книгата кој на Мајо прошлата. Да, да, ја кажав, ама сега знаеш ја препрочитав уште еднаш и покрај целата филозофија на Кум и тоа што Кум го носи, се поврзуваме сите одма со мафија и сите тие работи. Тоа е многу добра книга за градење на личност, односно книга како се успева во животот, односно како се прави, како да бидеш добар предприемач, реално од друга страна. Знаеш дека е топ за предприемач. Ете не знаев. Ама као сега official recommendation. Како official recommendation? Еве истото го кажувам сега, затоа што сериозно ти дава лекции. Кум 2. Да. Така да, мислам, у книгата една книга е, една книга е, ама во филмовите е малце поразработено. Али тие две. Кеци двојка, да. Така да е, ете, ќе препорачам на сите. Кум е страшно добра книга. Но интересна точка тука ме подсекаш сега, дека јас намерно читам некои книги сега, што сум ги читал можеби усредно, Достоевски ми е пример една злостарство и казна, баш за да видам како различно ќе доживеам едно дело во распон од 20 години разлика. Да. И дали ти забележа нешто, еве пред 17 години си ја читал, сега пак ја читаш. Познаваш нешто ново за себе додека читаш книга по втор пат преку неа. Так, апсолутно. Точно знам на кај ти оди прашањето и тоа е тоа, види. Во 24 сати има разлика, а не во 17 години. И за себе спознавам, уствари, само за себе спознаваш ти, затоа што преку себе и преку книгата гледаш до каде си ти, уствари, каде си бил тогаш, како си ги сваќал работите. Тогаш и на крај памет не би било, ја читав ја тогаш во средна екскурзија, разбираш? Да. Додека бевме и ни на крај памет не ми дојде дека ова е книга за некако би била за предприемач. Ме разбираш? Тогаш ко мафијашка си ја гледал. Ме сваќаш? Така да, да. Муабетите внатре, сите тие досетки на авторски на Марио Пуцо како автор, како ги има вешто напишано, значи сега и тоа малку што го имам како автор, нели, со книга што имам пишување на кои други сценарија, сваќам колку е тоа мајсторски, зошто е таа книга толку голема. Ме сваќаш пред се, за разлика од овие други книги што сакам да ги прокоментирам, што се книги за кревање на само свеста во смисла со формули. Разбираш? Аха. Тука немаш ти формула дадено, сам мораш да си ја најдеш. Затоа е голема таа книга. Затоа Достоевски е мајстор и да го прочиташ уште за 20 години од сега, па да ја прочиташ Злоштарство и казна, ќе видиш колку мудрост имаш што сега не можеш да ги видиш. Па не пред 20 години кога си ја читал. Така да, да, ќе има многу разлика во нашиот муабет од пред 4-7 да. Месеци кога дај. Ме сваќаш, па не во толку голем временски период. Така да има има многу, многу разлика има. И разликата е во себе. Книгата е иста. Точно. Читајки ја и доживувајки ја различно, очигледно, че книгава не е смената, ама ја различно читам. Значи, што е различно со мене? Апсолутно. За да ја читам различно. Многу јака работа. Денес си доаѓав од Битола, затоа што синоќа имав до 4 настап таму у кабарето, до 3.5. Среќен роден ден. Фала ти многу, да. Среќен денес ми е прв ден официјално од 34-ката. Тоа знав, тоа знав. Ја честитав на ден. Да, ма, лако. Среќен роден ден. Ајде пред аудиторија. Среќен роден ден. Да, јас со своите 34 години, дами и господа, можам да кажам дека 3-4 е еднакво на 7. Фала нумеролошки, тоа е многу добро. Тоа ја ги си од Битола наму денес. Се точно, се изгуглав себе си, односно се изјутубирав, се срчнав на јутуб, да видам чисто што интервјуа има, сакав да видам додека возам нешто од пред 5-6 години, 7, што има, разбираш? Да видам чисто како сум размислал тогаш. Затоа што ти од прилика знаеш што си зборел, ама не знаеш тачно, затоа што поминало време. И најдобрата емисија, баш после, тоа беше после премиерата на Чикаго, односно после мојата Бубамара, кога е зедов, и гостувам во една емисија, Културо се вика на моја колешка режисерка, и ги слушам муабетите што ги зборам таму. Релативно сум паметен и тогаш. Само што на вистина се гледа разликата од 7 години. Не си толку созреан. Апсолутно. Која смисла? Мојот начин на размислување пред себе. Мојата перцепција на гледање на работите. Мојот речник, мојото течение на мислата. Многу работи. Ме разбираш? Мојот физички изглед. Како тогаш изгледам додека го кажувам нешто во смисла физички со гримаси, како сега изгледам, сваќаш? Така да има многу работа. Дали тогаш сум позирал додека сум зборувал, дали сега ми е гајле за тоа, разбираш? Дали содржината тогаш била појака или формата била појака? Како се осеќаш кога го увиде тоа, дека имаш разлика, имаш некаков развој? Се осеќаш подобро, полошо, критички? Подобро, дефинитивно. Збогатено?
како те прави да се осеќаш? Апсолутно се што е со плюс. Дека си на правиот пат. Се подобро, да, се подобро, позбогатено, посозреано, ме сваѓаш, позамажено, можам да кажам, што таму сепак некој дете. Ме сваѓаш, сега уствари гледам дека поминало време и дека што вика една песна, ночи се ти изрезале чело, свака ноќ е нова борудала, ново борудала, така да се гледа тоа и на лицето, има некоја патина добија, ама сето тоа позитивно, разве? Сето тоа многу добро. Така да, времето, доколку добро се користи, многу може да ти помогне позитивно. И што е најдобро и нај, за мене најпобедително е дека пред 7 години изгледам 14, не 14, само изгледам 7 години постаро од сега. Пред 7 години изгледам постаро 7 години што од сега. Што е резултат на? На лайфстайлот. Резултат на пред се с физичка, редовна физичка вежба. Не и тогаш дека не цел живот вежба, мама. Некако промената на тоа што го правиш. Минатиот пат не стигнавме да зборнеме за тоа, сакам сега да го чечнеме затоа што јас сум... Мене физичката активност во животот ми е главен двигател во се. Поготово од пред 2 години кога се запознав со кросфитот. Како една форма и како една филозофија на живот пред се. И сето тоа подкрепено со психичката спрема и психичката надоградба, со сите тие книги, односно класици што отсекогаш постоеле, ама просто низ годините мене не ме интересирало да читам книга на Виктор Франкал. Виктор Франкал е човек, психијатар, кој што го преживеа логорот. Да, значи таа книга ја прочитав сега пред 6 месеца. За прв пат? За прв пат, да. Имав нешто цело време, чесно да ќе фатам, ќе остам, ќе фатам. Колку е добра, и сега сваѓам устари колку е книгата голема. Колку он голем. Од подкастот ваш што зборевте за физичката спрема, за менталноста, таа една мамба менталити што цел свет ја знае, нели? За менталната снага. Апсолутно, менталната снага е се. Од една страна. Од друга страна, што е она што не ја дава главната снага и сила за живење? Тоа е дека светот се состои од два поларитети. Биг Бенгот, кога се создал, се создале два поларитети, плюс и минус, односно љубов и страф. Тоа се двата основни двигатели на човековото битие, на светот и на се што постои. Се што правиме, размислете и ќе видите дека е така. Ова е објаснето во една книга што се вика Разговори со Бога од Нил Доналд Волш. Книгата кажува дека се што, секоја една постапка што ја правиме, или водена од љубов, или водена од страф, и навистина е така. Така е. Кога длабоко ќе се замислиш. Значи, првата книга што ја сакам да ја спомнам, да ја читаат, нели Кунго спомнавме, од тоа е така, прва. Втората е човековата потрага за смисла, значи на психијатарот што Виктор Франкал, да, човекот што го преживеа Аушвиц, и единствено љубовта го извади да преживее. И тоа како он си го направи, со си ги анализираше. Апсолутно. Од него е со позитивецот и негативецот кој подлого ќе издржи затвор. Он ја има таа теорија направена во Аушвиц. Апсолутно. Додека бил во логор. И пази се, Виктор Франкал во книгата многу го цитира Ниче. Ниче е еден од најголемите. Ме разбираш, така да дури и самиот Франкал ги читал големите за да стигне и сам да порасне. Затоа ние се е тука. Се е измислено. Так. Значи само треба да го најдеш и тоа да те мотивира. Ме сваќа, затоа ние секогаш, ете пример, пред 7 години мислев дека, пред 10 ајде, мислев дека од мене потекнува се. Јас ќе бидам тоа, јас ова, јас ова. Не бе, братче, да, ти можеш да бидеш тоа, ама негде е сето тоа кажано. А и тие што го кажале, го нашле од други. Разбираш? Точно. А за да бидат толку големи, биле водени од љубов. Со помалку страф, што е креативно, креативен страф. Така да, втората книга е таа. Третата книга, исто што сакам да ја кажам, е Разговори со Бога. Моментално ја читам втората книга. Пет се мислам, не ме држете за збор, не знам, пошто ги читам степ бај степ и ги читам како што минатиот пат зборува Екарт Тол Нова земја, тоа е значи It's a Must. И читам 20-30 страни, ја оставам книгата и живеам според тие начала. Така да истото го правам и со оваа книга. И навистина е книга што многу помага. Книга која што доколку сакаш да ја кажеш, да ја сватиш и да ја примениш, многу ќе ти помогне, затоа што принтот не се само обични зборови, него позади зборовите има многу. Така да таа книга е навистина книга што би ја препорачал. И книгите две од Джо Диспенза, нели што го зборевме. Плацебо ефект. Почнавта. Плацебо ефект и втората, апгрейд на таа, ама од која ќе ја прочиташ, првата, втората ќе ти биде уште појака, како со
додатни детали е We Are Supernatural. Сите ние сме... Да, ја знам тоа. Значи, луѓе, книгите се лудници. Сега, ова, е, ова се 50.000 километри преслушани зборови и применувани. Затоа што, сепак, двигателот, ја секогаш викам, без ризик нема награда, ризикот е голем фактор, дури и на книгата Кум, што сум ја купил за татко ми, тогаш знам дека ја купил, посвета му имам напишано, без ризик нема награда. Значи, што сакам да кажам, дека одењето моје во Београд, тие едни нови почетоци, одење во нова средина, колку и ти да си сигурен во себе што правевме муаве тие 10 години колку се битни, сепак даваат, те расклимуваат од комфорт зоната. Ти растеш, да, ама мораш да цврсто да газиш и мораш да си многу спремен за да одиш појаже. Разбираш, мораш да го имаш тој баланс. Е, овие книги помагаат многу во тој баланс. Помагаат да, да преживееш во, во тоа големо море, односно не само која ќе додеш да се бориш за живот, него да бидеш над сите. Разбираш? Така да некако, ете, пак ќе кажам ја, фала Богу за сето тоа што се случува. Ништо не се случува случајно. Тоа го кажува и разговори со Бога книгата. Вика, кратко, значи не зборам многу за книгата. Вика дека се нашата душа, пред да го најде нашето тело, таа постои негде во колективната свест, ние се знаеме, ама во текот на животот ние само се подсетуваме. Ние не учиме нови работи. Ние само се подсетуваме на тоа што го знаеме. Тоа изгледа како учење, да. Затоа што човек учи додека е жив, ама ние колективната свест, колективната интелигенција се знае. Ме разбираш? Ние само уствари се подсетуваме на работите. Затоа има една друга теорија која што вика дека детето ги бира своите родители. Душата, тоа што душата кога е мало детето, не е душата мала, душата е една, ме разбираш? Ага. Истата е душа кога си ти бебе и кога умираш и кога си оди душата, пред да дојде и кога си оди. Ме разбираш? Затоа вика дека да, телото расте. Да звучи сулудо дека детето ги бира своите родители, односно душата, бирајќи си го својот превоз, своето тело, кој што ние мора да го вежбаме, така е, простот копи. Молим. Секогаш го бара своето тело, секогаш детето си ги бара своите родители. Односно, таа душа се спојува со другите две, што ќе ѝ помогне, што ќе му помогнат ново тело во спој со оваа душа да стигне таму каде што треба, односно да се присети на сите знаења. Не филозофирам повеќе, многу е длабока темата, ако ве тригерна ова, прочитајте видео. Да, многу е кул како племените идеја за размислување. Дали е тоа така или не, аз не тврдам, ме разбираш? Ама мене ме поттикна да размислам дали тоа. Ама види, сите овие работи се за тоа направени. Никој не тврди факти тука. Се ова, оноа food for thought што се вика, значи мотив за нешто да мислиш, не баеш дома без за џабе. Апсолутно. Теми за размислување, са ова е само една може нишка да ти тригерче мало за да се те пушти на некоја авантура во размислување. Ја па сакам на разговори со Бога да те задржам повеќе, затоа што ме интересира во кој стил е пишувана авторот која кажува Бога од перспектива на христијанска религија, од перспектива на некој универзален концепт на нешто се, како, која е перспективата на авторот кога он на што мисли разговори со Бога? Во кој формат е пишувана? Се што те прашу? Да, апсолутно, апсолутно. Те чекам само да заврши за да продолжам. Кога ќе почнете да ја читате книгата, поготово ако сте верник, христијан, како што сум јас, малку си скептик, затоа што викаш чекај сега малце овој разговора со Бога, затоа што буквално книгата е разговори со Бога. Човекот... Диалог, паше диалог. Диалог. Човекот е некаде, нека ова околу велик, да не знам која година се случува, он е на депресивен, на работе, на самоубиство. И му доаѓа преку глава све и пишува писмо, као му собраѓа на Бога. Значи, мене ми е преку глава дојдено, братче, шо да правам? Да си замина. И сега книгата е дека рака да почна сама да му пишува него. Хао, разбираш и одговорот. И се има тука прашање, има многу што се многу логични што сите си ги поставуваме. Книгата не од религиозен аспект, во смисла не поддржува конкретна религија, некој го зборува за главниот креатор на целото, како тоа што го викаме нели во христијанството имаме ние светотројство, нели? Да. Отецот, Синот и Светиот Дух. Да. Е се Отецот и Светиот Дух се нешто главно то постои што креира таа љубов што ја збориме, кој како сака нека го каже. Да. Е сега Синот е нели Исус. Кај нас во случај. Се имаш ти многу такви пророци, многу религии, значи никој не поддржува, не
Ајде, не фаворизира, не, да, не конкретизира оне едно, едноставно Исус го цитира Буда цело време. Имаме околу од муслиманството некакви си цитати, но он цело време зборува како тој еден бог универзален, затоа што концептот за бог. Затоа што сите ние луѓе кога веруваме во нешто, си имаме замисла и знаеме дека има нешто, сите викаме има нешто. Ого, толку е, тоа има нештото, тоа тоа пишува. Тоа како одговара. И сега ми поставува прашање, како во смисла зошто постојат болести, зошто постојат војни, зошто ме сваѓаш? И сега таму многу е добро објаснето. И многу е култо објаснето. И од таму излегуваат тие два поларитети. Разбираш, како страф и љубов. Страф и љубов. Тело и душа. Лево и десно, горе и долу. Разбираш? Е, сега вика, тоа се двата основни работи, ама помеѓу страф и љубов, тие двата поларитети, измеѓу тоа што се случува е животот. Во смисла меѓуто, значи лево и десно, ама измеѓу лево и десно има нешто горе и долу. Значи сегде има три работи. Его, суперего, ид, тело, душа и не знам како е таму објаснето разум. Се многу се точно напишани за да ги цитирам, а не би сакал да ги парафризирам за да не бидам по-посветен. И ми избега мислата, но во принцип тоа е дека така е, дека не фаворизирање на диалог. Добро кажано. Диалог со Бога буквално има прашања што и ти би ги поставил и ти и си ги поставувал во животот. И ти е чудно, ме разбираш? Како некој може тоа да го напише? Е сега зошто ова? Затоа што сакам да се надоврзам на една од работите што може најмногу впечаток ми остави првиот пат кога дојде тука, кога спомна во не знам што правевме му обе тогаш. За твојот духовен отец. Да. Водител, отец како го... Отец, духовен отец. Така, да. Дека јас тогаш за прв пат разбрав дека може обичниот човек да има такво нешто. И тогаш го спомнавме, ми остав печаток, ја сум сериозен, нема ден, а да не размислам на таа тема откако слушнав кај тебе. Дури мислам дека у изминатиот период, како ти што си бил фокусиран за книги, за спознавања, мојот фокус може би, мислам, сличен, ама вклучи повеќе религиозни книги, учења, како и да е. Сакам сега, во оваа пригода, малце поише време за тоа да посветим и тоа апла, деталчиња, практичниот елемент ме интересира, значи како за прв пат ти дозна дека можеш да отидеш кај некој духовен отец за нешто. Зашто? Зошто го одбра тој? Кога се случи? Целиот тој аспект од твојот живот, раскажи ми го и нормално после ќе ме... Да. Што ти имаш од тоа? Нема многу филозофија во целото, нема толку муавет како што го замислуваш дека ќе се збори многу околу тоа. Зошто? Затоа што ја цело време живеам по таа некоја парадигма, некоја максима, некоја мисла на христијанство. Затоа што и главната основа на христијанството е, нели, човечност и љубов. Љубов, агапе. Да, како сакаш гледај го тоа, сепак во сите религии истото е. Јас сум задоен со христијанство, потекнувам попска фамилија. Баба ми беа 9 браќа и сестри, од кои четворица беа попови. Незините браќа мои, како доаѓа, дедо по баба. Да. И сите нивни деца, и сега и внуци, што се малку помали од мене некоја година, сите некако си го задржаа тоа и одат по такви работи. Ја цел живот ме носеа по цркви, слушав литурги, знаев делот, Евангелијето што се читаше во црквите во тоа време. Јас нема ден од пред не знам колку години, па до ден денес, нема ден јас да легнам без молитва и кога ќе станам на сабајле да станам без молитва. Значи нема ден, немам пропуштено и нема да пропуштам дури душата во ова моје тело живее, е тука. Значи тоа просто мене ми помага. Тоа е онај главниот двигател што мене ми дава сила да јас го правам ова што го правам, да имам оваа сила и физички и психички, односно ментално, да го живеам овој живот што го живеам со ова темпо што го живеам. Значи просто едноставно тоа е така и овие сите книги што ги спомнав не случајно многу ми помогна да си ги објаснам некои работи што сум ги чувствувал преку христијанството, а не сум знаел како и зошто ги чувствувам. Можеш пример да... Например,
ќе се поврзам со Джо Диспенза. Со плацебото, плацебо ефектот. Значи, во христијанството постои молитва. Така. Ти кога се молиш, ти зрачиш позитивна фреквенција. Та, додека се молиш, значи, да, самото тело се мести на некоја си фреквенција, која што доколку се измери во моментот, има начини, ќе се знае кој е херцот, или мегахерцот, или мерната единица за... Што и да, нема да. Молејќи се ти за добро, за општо добро се молиш ти, ме сваќаш? Значи, како и да е, ти се молиш за добро нешто. Потекнат си од љубовта. Љубовта те движи тебе. Тука го ставаме христијанството. На една страна, од друга страна, ја се повикувам на книгата на Джо Диспенза за плацебо ефектот. Односно, ти кога се молиш, да се вратам на христијанството, пардон, кога се молиш, ти си благодарен за нешто. Благодарноста е највисоката можно скалило што може да го чувствува една душа. Кога си ти благодарен за тоа што ти се случува. Да. Значи, љубовта тогаш постои на сите страни. И кога молитвата не е ништо друго освен благодарност. Е сега, за пласебо ефектот да се случи што викам преку медитација и е докажано дека се случува, значи да, пошто човекот е психијатар и се поврзани на така како се вика тоа машинчето на главата цели се да гледат што се случува со мозокот додека они го прават пласебо ефектот, односно го прават тоа истото и со молитва. Ага. Што све се лачи, кои хемиски елементи се лачат во мозокот, односно во телото, за да се случи тоа што се случи. Е сега еден прост пластичен пример. Доколку, за плацебо ефектот зборувам, доколку ти сакаш нешто многу да ти се случи, ќе ти се случи. И има начин како медитацијата буквално те води, guided meditation, како да ти се случи тоа. Односно, лупам, значи не е толку глупо, ама глупо е. Сакам да си купам нова кола. Така. Јас не седам и да викам, леле, сакам нова кола, сакам нова кола. Не. Него јас да лабоко медитативно влегувам во свойството и во свеста, каде што јас веќе ја имам таа нова кола, да. И сум благодарен дека тоа веќе ми се случило. Чувството да го правејќи го тоа, правејќи го тоа, мозокот не знае дали тоа треба да ти се случи или веќе е случено, ако стварно веруваш во тоа. Да. И мозокот лачи толку јака хемиска реакција што твојата фреквенција невидлива, а може да се измери, се испушта во универзумот, да. И во квантниот универзум. Квантно е објаснето, преку квантна физика е објаснето, дека таа информација заминува негде во космосот и негде пулсира за тоа да се случи. Значи, се што ти правиш после таа, тоа ќе те влече тоа да се случи. Така некако функционира и молитвата. Така некако функционира христијанството, колку и да звучи ова чудно. Објаснето, не, во смисла, ние ја објаснив, ме праша мене свакам. Како јас најдов, не, ова е одговор на тоа, ти ме праша како јас најдов поврзаност во овие две работи. Вака најдов поврзаност со тие две работи. Моментално, пример, Джо Диспенза има, прави, како движења ги викат, мувменци, каде што он собира група на луѓе, следбеници негови, многу луѓе во светот, и се собираат, сега има 20 и не знам кој август, 24-ти ми се чини дека, се прави колективна медитација. И сега се повеќе и повеќе се тие луѓе, сега се околу 80 да собрани. Сите колективно се молат за подобро. Мхм. Да те поврзам со христијанството. Шо вика, не знам кој старец беше од Света Гора, покоен. Вика дека да не се монасите по светот, поготово православните монаси, да се молат секојдневно за општото добро на човештвото, човештвото ќе пропадне, ќе пропадне. А нивната молитва сега не е доволно јака затоа што човештвото ја изгуби вербата и духовноста. Духовност ме осакатени ние. И тоа баја ги. Да, затоа се случува се што се случува. А иначе, тие се како, буквално се како една брана, сите монаси, и сите овие луѓе што прават, Джо Диспенза што ги прави движењата, и сите луѓе со позитивна мисла, затоа викаме позитивната мисла е најдобра, затоа да си духовен, продуховен е добро. Затоа и христијанството и сите овие книги го пропагираат тоа. Значи сите тие се, сите ние нашата добра мисла и волја и тие монаси сме како брана на некоја вода што многу сака да сруши семе, разбираш? Затоа што позади браната има зарачуна едемската градина е најдобрите плодови и се убаво што на човештвото му е главно и клучно за живот. И сега сите тие го држат тоа. Кога ќе пукне таа брана, таа вода таму е поиманеам јас каква заразена или биолошки цианид на злото, ќе поплави се и толку ќе биде. А како што тргнало таа брана е многу напукната во сите сфери. Да. Затоа што мислам дека кај да е ќе пукне, да. Мислам дека кај да. Е па за тоа се затоа трудам. Крајно време е ние сега да се освестиме како цивилизација. За тоа се трудам и повеќе да те испрашам и за практичните моменти, затоа што ја осеќам
дека у денешно општество има некоја празнина на поле духовност, на поле мислење на позитивни работи, на благодарност, на едноставно, дури и да човек кога го слуша ова му резонира согласно, до толку е изгубена традицијата што и да сака не знае што да прави. Апсолутно. И сега за тоа, ако ми дозволиш уште малце да покопкаме на оваа тема, им фалат практичните алатки што да прават, што да моли, како да моли, која молитва, кај да одам у манастир. И сега ја преку твојот пример пак ќе те навратам, дека ти спомна, нели, духовен отец. За него раскажи ми. Ке ти раскажи. Буквално, практично, што се случува, одиш таму, се договараш, седиш на... Да, да, не, тоа сам да ти кажа, не е тоа толку мистично да шо. Значи, вака се, пак ќе се навратам. Ама дека не е. Стигнеме до тоа, да. Е, баш, извини, баш дека не е, ама никој не го кажува. Никој не зна. И сега и да сака некој, што да правам, не знам што, кај да идам, каде, која црква, празна црква, не... Сега има, да, да, да. Има човекот на душата да се искаже нешто, и од што дедовци, родители, никој ништо веќе тоа не го објаснува, и ние си патиме у заборав. Значи, он, духовниот отец, не е магија, не е посебна алатка за ти да се приближиш до Бога или да направиш. Не. Просто Библијата вика, значи таму е многу добро кажано и сите овие книги го имаат спомнато како цитат. Кога двајца ќе се соберат да зборуваат во мое име, вели Бог, јас сум таму. Ме сваќаш? А кога ти се молиш, Отче наш нека е молитвата. Ме сваќаш? Кога ти пробуваш да влезеш во себе си, преку молитвата, тогаш ти веќе не си сам, тогаш Бог е со тебе, а Бог е љубов, а ние сите го носиме тоа во нас. Проблемот е дека луѓето се плашат да љубат. Ние како нација колективно заборавивме да се заблагодаруваме за се. Добро, што да прават за да се спротиставиме на тоа? Просто да не се плашат да бидат сами со себе луѓето, да не се плашат од тишината, затоа што тишината некогаш знае да биде многу гласна. Неподносливо гласна знае да биде тишината. Многу луѓе што кога слушаат тоа, може би и вие сте се нашли во таква ситуација. Знаеш колку луѓе ми рекле мене, никако не можам да седам во тишина. Мора да работи телевизорот, мора да работи. Тоа, да. Ме сваќаш? Зошто е тоа така? Тука е одговорот на твоето прашање. Јас не можам конкретен одговор да ти дам. Љубов и страф. Ме сваќаш? Страф. Јас конкретно да ти кажам сега, што да направат, не знам. Ама преку овие освестувања, сам ќе си го најдеш одговорот. Затоа овие книги што ги спомнав се многу добри, а главно од сите тие книги што сакам уште еднаш да ја препрочитам, ама мислам дека ми требаат уште неколку години, е Библијата. Во Библијата е све кажано. Ама е толку многу замрсено и толку многу длабоко што на прво читање ти мислиш, чекај бе, бабени девете не се живееле по 700 години, а овој на брат му се од камен гудрил, го скинал тај од Голијат, не знам, овој 16 деца имал со јагнето со Господ. Знаеш, така ги разбираат работите луѓето. Тоа е многу длабоко. Е сега. Не чекај. Стар Завет, дедо, но е. Не, ја читам, сакам да ти кажам само... А, окей. Сакам, новиот сум се Завет, сакам стариот уште еднаш да се направи. Окей, окей. Муабетот ми е дека... Кога ти правиш муавет со духовниот отец, тоа не е дека некој посебна титула во црква треба да има за духовен отец. Било кој свештеник може да ти биде духовен отец. Ме сваќаш? Дали тебе ги ти одговара сам? Да, работата е дека да не ми се налутат свештениците, духовен отец тебе може да ти биде и најдобриот другар, ако е добар слушател. Okay, сваќам. И ако има доволно мислиш, знаење за да те посочи, да ти каже нешто, значи ти му викаш леле, ме остави женската, што да правам, сакам да се убијам, он да ти каже немој да се убиеш, ела ќе се опиеме. Не тоа, него да знае, да е доволно начитан, да има информација, да ти каже прочитај го овој пасус во таа книга, види како ќе ти делува на ова. Ме сваќаш? Пак ќе го повторам примерот што го кажав и тогаш, а таа е од Декарт Тол, голем мислител, голем духовно гуру, кај што зборува за жената што ги изгубила дијамантските обетки, кои што и биле не знам колку значајни, ама се материјални. Она ги изгубила обетките и ги се срушил светот, готово, шо ќе правам сега? Значи, шо е муаветот? Муаветот е дека егото е болест на 21-от век. Егото нас не ни дозволува да бидеме продуховени, да најдеме таа молитва. Да, да. Е сега, егото на таа жена ја вика, готово, ти изгуби се повеќе, не си вредна, не си ништо, а уствари. Замислете се вие дека најбитното материјално, телефонот што го исплаќаш на кредит 3 години, го гинеш сега. Значи го земаш кредитот сега
Денес го земаш телефонот, по два дена го губиш телефонот и ти мислиш готово. Не, знаеш што ти викам? Запрашај се внатре ти самиот што си. Дали сум јас се уште истиот со овој телефон и ако го загубам, дали јас ќе останам истиот внатре? Па нормално дека ќе останеш истиот внатре. Дефинира. Само треба некој да ти каже да се погледнеш внатре, така. Ме сваќаш? Денес живееме ние во толку свет на изобилие, во свет на информации, во свет на YouTube. Комфорт. Значи се буквално што сакаме можеме да разбереме, ама ние не сакаме да разбереме. Ние се сме мрзи. Ние сме како цивилизација толку навикнати се да ние на готово, што дури не сакаме да исрчаме ништо. Mm. Разбираш? Си викаш ти, абе да, колку пати сум го слушнал тоа и после ќе се расправам со луѓето, со тие што сваќам дека има, мислам се расправам позитивно да дебатираме. Не верувам во црква, не верувам во попови, не верувам. Зошто не веруваш? Зошто не веруваш? Па не верувам, крадат пари. Земаат пари во за џипови. Седни направи муавет со еден таков човек. Види колку може да ти ги отвори видиците или не може да ти ги отвори видиците, ме разбираш? Па процени сам. Процени сам. Една прича да не интересна. Не осудуваш пред време. Што сакам да кажам, една прича интересна. Меме едно вртеше сега 100% го имате видено. Огромен брод еден типа Титаник и човече стои едно доле и работници од околу и се раскажа на приказната во неколку реченици. Моторот на бродот имал голем проблем. Ова пред 70-80 години. Она, перката главна, имал некаков проблем. И 4 години пробувале мајстори разни, квази мајстори, значи неискусни мајстори да го поправат. Не можеле да го поправат. Дошол некој инженер, наплатил милиарда, го направил за 5 минути. И овој не сегал да му плати. Го чепнал. Му рекол, бе брат, му рекол, ти го направи ова за 5 минути, зашто да ти дам толку пари? Му рекол, колку време го пробувавте да го направите? 4 години. Е, па брат, јас 4 години, односно 14 години сум вложил труд да го направам ова. И сега нормално имам знаење. Че си го наплатам тоа. Така да дајте да не судиме. Ние многу судиме, како народ многу судиме. Како, не судите, не како род, како луѓе. Како луѓе, како, не како народ, како македонски. Не како народ, како луѓе. Како луѓе сите судиме. Ние ништо не знаеме за другиот. Колку и да го познаваме. Пак ја кажам, секоја една работа ние правиме или од љубов, или од страв. И не знаеш што тебе, што него го натерало да го направи тоа што го направи. А најлесно е да кажеме, дошол сум и лето од баба му облече. Ме сваќаш? Најглуп пример, најпластичен пример. Не знаеш зошто јас сум се облекол вака и што е мојата причина за тоа. Ме сваќаш? Така да, извини, само да се навратам кај духовниот отец малце. Ба, проста причина што јас го одбрав конкретниот човек беше дека Зрзем ја мене еден од најубавите манастири во Прилепско е, навистина манастирот е магија. Да. Одиш таму и е на прво е на прекрасно место, се гледа Пелагонија, високо е, убав воздух има. Кога ќе отидеш таму, местото зрачи со некакво смирение. Ме разбираш? И дечките таму, браќата, дечките, поздрав, знам дека ќе им се свиќа дека дечките ги нарекам, браќата таму се многу кул луѓе, затоа што се луѓе кои што преминале од другата страна. Не ги интересира нив ништо од ова материјалност. Буквално тие живеат во еден таков мир таму што не можеш ни да замислиш колку убаво. Они се кои са бајле стануваат со молитва, го посветиле својот живот на Бога, они не размислуваат како ние што размислуваме, они си работат, си копкаат бавча и така изгледа тоа од оваа страна. А тие се ствари толку над сите нас, општо сите му нас, толку се над сите нас што не можеме ни да го замислиме тоа. И одејќи таму, во Зрзе, се распрашав кој е човекот, кој е пастирот на тоа стадо таму. Значи, пастирот на секој стадо, на секој манастир е Бог. Сега, кој е најблиската врска не, со Бог во тој манастир? Ми кажа дека е владиката Климент таму. Уз муабет, лажам. Климент ме најде мене уствари. Јас Зрзе го сакав многу и така натаму и така натаму причата од тука е вистината, но во еден момент јас добивам повик од Министерство за не знам што за култура ли беше. Ми вика здраво и здраво, вака и вака, вика се реновираше во Зрзе конакот, им треба као водител, сакаат да бидеш ти. Да го отворам тоа таму. Како настанче на кој? Како настанче, да. Викам леле Зрзе мене вака и вака, јас не бев тука шо у Македонија, нешто многу имав. Нешто многу битно, неодложно, што беше планирано многу одамна и никако не можев да го одложам. Мојата улога ја превзеда нашиот драг пријател Димитар Атанасовски. Да е жив и здрав. Поздрав за Димче. Да, денес му изгоре ушите в студио. Поздрав до Димче, да, денес цел ден за него се збори. Не отидов, не успеав да отидам таму и некако чувствував должност пред Бога, пред себе и така натаму, да се оправдам некако зошто не можам таму да отидам. И прашав, кој ме побара?
на таа девојката што ми се јави од министерство. Виката, поправо да виката. Кој владика? Климент, вика архимандритот на Срце. Тоа е називот, заводачот на заводач на манастирот. И добро, викам, сакам да се видам со овој човек. Се видов со тој човек, просто кога ја седнав да разговарам со Климент. Таму во манастирот отиде? Да. Или се најдовте на друго? Прво во манастирот, па после се гледавме на различни места. А, смирението, енергијата, мотивацијата што ти ја дава, допаминот што го лачи во тебе додека зборувате, не се завргавам, и ендрофинот, и како сакаш земи го тоа хемиски се... Кога ти тебе ува нешто хемиски се случува, тоа е неминово. Да, да. И молитвата тоа го прави, нели? Ја викам, сакам почесто да се гледам со овој човек, знаеш. Ти колку сакаш можеш да се гледаш, што оди во манастир и така натаму. Ама ја викам во овој момент, сакам да бидеш мој духовен отец. Доаѓаме до прашањето, како се стигна да, духовен да, отец да. И што е духовен отец? Духовен отец е човек, многу просто кажано, духовен отец. Отец, татко твој, во духовност. Човек што те воспитува и те води во духовност, значи на онаа друга страна. Човек кој што го посветил својот живот на Бога многу повеќе од сите нас што се правиме мангупи дека читаме и сме продуховени, значи просто он тоа го живее, разбираш? Ако сакаш да си најдобар во нешто, го посветуваш животот на тоа. Ако сакаш да си тренеш за кросфит, брат, ќе стануваш во 4 сабајра, ќе трчаш со 4 будали по 25 километри, ќе одиш ќе водиш тренинзи цел ден и ќе бидеш најдобар во тоа, толку, разбираш? Така да он ова го заборавил. Кога стануваш ти, кога се замонашуваш ти, добиваш друг идентитет, си земаш да. Друго име, ме сакаш. И они просто си го сватиле животот и заминале таму. И ти кога сакаш да стигнеш поблиску до Бога, нормално ќе стигнеш со некој што животот го посветил на Бога. Ќе скрати патот. Така да, муабетот е дека ако сакам ја да бидам добар во кросфит, ќе тренирам со кросфитер, нема со байкер. Разбираш, колку и двајцата да сте физички спремни. Ме сакаш, така да аз, ако сакам да бидам духовно поблиску до Бога, ќе... се дружам, ќе побарам духовен отец некој искусен, отколку да побарам некој кој што прочитал 7 книги или 70 книги. Ама кога него не си посветен на животот во тоа, нема толку многу некој да те приближи до Бог. Е сега, монашкиот живот, односно животот посветен на Бога, изгледа многу, тоа е многу тешко. Поготово ние на денешницава, луѓе кои што ни е достапно све и кои што сакаме да излегуваме и да ги живееме сите добри и лоши страни на животот што ги нуди, со сите убави нешта предводени од љубов и сите пороци предводени од страв, ние не можеме да замислиме да живееме па, една недела во манастир како што живеат тие, а не животот да го посветиш таму. Поготово дека светот, денешен што вика Фройд, е воден од сексуалната енергија. Не светот, него секоја човечко существо е као водено од едно од главните дебати на тие психијатрије, дека дали е воден човекот од сексуалната енергија. Да, да, да. Они таму... Нема ви... тоа. Има, ама муабетот е дека кога тебе ќе ти дојде желба да мастурбираш, ти нема да го направиш тоа, да си пуштиш порничи да го направиш тоа, него има мал милион медитации, не само од нив воден ова, има... искуцај на YouTube како да ја канализира сексуалната енергија, ќе видиш дека таа енергија е навистина едно од главните двигатели, ама ако знаеш да ја канализираш, да те инспирира. Ме сваќаш? Затоа што сексот како чин е навистина нешто многу убаво, ама кога е вклопено со љубов, кога не е од анимална потреба направено. Така да некако пак се враќаме на тоа дека они си ги исклучиле тие секојдневни потреби и ги оклучиле на некоја друга фреквенција. Истите тие на друга фреквенција. И кога зборуваш ти со таков човек, на вистина се чувствуваш продуховено. И ти самиот, разбираш? Секојаш аз после муабет со мојот отец, што некојаш трае 5 минути и ќе си кажеме сви некојаш трае со саати, ме сваѓаш? Се чувствувам кога ќе излезам на улица да шетам како да лебдам. Е сега, а ти ќе го побараш некој за духовен отец? Негово е дали он ќе те прифати или не. Дали он сака ти да смета дека си на тоа рамниште не си, може да ќе те остави малце, може да не има. Ме сваѓаш? Затоа што и тоа е многу тешко. Тоа е еден вид психијатар. Значи, он слуша маки на луѓе, ти не знаеш колку, разве? Затоа сите монаси се, кога ќе ги видиш ти, монаси, свештеници или било кој, кога ќе го видиш ти, старци ги викаат. Ти го гледаш човекот, има 50 години, побелен целиот, разбираш? Значи, он носи маките на луѓето. Он ги зема твоите проблеми, се моли за твоите ги проблеми. Процесирајте ги. Он прави пласибо ефект, некаде он се моли тебе да ти е подобро, ти да се излечиш од таа болест. Ме сваќаш? И он го преживува тоа во моментот. Предавајќи му ги маките на Бога, односно молејќи го Бога тебе да ти помогне, односно благодарејќи на Бога за веќе твојата излеченост.
Ме сваќаш колку левели има. И ти кога ќе зборуваш со таков човек, навистина е многу добро. Има пример вежби, што замисли на Света Гора да отидеш. Има една гранка во христијанството, што се смета за најрадикално христијанство од историјата па се до денес, се вика Исихазам. Добре. Или Исихасти, неговите применувачи. Тоа го има на Света Гора измислено. Има и на Зрзе такви келии. Тоа што значи? Кога се качуваш на Зрзе, гледаш манастирот горе вака, значи гледаш ти планината и овде манастирчето, и овде има како како големо осило личи. Аха. Кога отидеш горе, сваќаш дека тоа се дупки, брат, колку пола од овој џамов. Овој овде што е од студио. Значи да метро на метро е за гледачите отприлика 2 метри на не 2 метри на 2 метри. 1.5 на 1.5, ајде, така пиши. Они живеат во тие келии внатре и живееле и се таму со месеци. Чека, ова е како оно аскетизам. Аскетски живот, апсолутно. Аскетски, како во, тоа, да. Во мачението да се... Апсолутно. И си хазам, значи, во превод некој, што може да се долови препевод, е тихување. Односно, ти кютиш, не зборуваш, не зборуваш да, само, ама си толку гласен внатре и толку си поврзан со духовното, што цело време си на друга фреквенција кликнат ти баце. Разбираш? Ти си како тие мајнерите ги ставаш да копа и тоа се копа и ти не го чепкаш тоа. Ти да отидеш таму да го удриш, тоа нема да изреагира, разбираш? Така да и исихазмот е толку страшен, во смисла не страшен како да те исплаши, него посветени се толку многу, што е јака филозофија и гранка за истражување. Тоа се врвот на аскетството е. Mm-hmm. И да се навратам зошто дојдов до ова, со мојот духовен отец правевме аскетски вежби. На дишење. Аскетските вежби на дишење. Ја кога отидов кај него, кога правев мојот прв пат или втор пат, не му кажав за моето познавање, тоа го зборевме во минатата емисија, за моето познавање на светот на боречките вештини, филозофијата. Добро. Филозофијата на, на другата страна од сферата. Колку се сите тие мајстори на... на боречките вештини, колку се сите тие мајстори пред се продуховени луѓе. И сите тие, тренирајќи айкидо толку години, правевме вежби за дишење, односно тоа јогата го зборува, автоменално едно дишење. Односно, спознавање на себе си. Овде има дел, ќе направам вака за да не заборам што зборам. Овде има одговор на твоето прашање, зошто ние како нација, што треба јас да направам, за да се продуховам, или која молитва треба да ја кажам. Така. Ништо не треба да направиш, треба само да влезиш во себе. Ние телото свое не си го познаваме доволно. Така. Разбираш? А знаеме дека има клипови, има едни од како се вика овие шаолини кои шодат на сред Тибет, односно на Сибир, пардон, во минус не знам колку, ставаат врз нив мокро кебе и кебето го сушат. Да, да, знам, знам, знам. Затоа што они сами си ја дигаат температурата. Ме сакаш, толку ние сме мокни, умот е толку мокна алат. Се навраќам на аскетските вежби. Кога седнавме, кога седнавме со него, вика, ќе ти кажам аскетски вежби, вежби за дишење. Односно, основата е иста. На сите религии и на сите големи филозофии основата е иста. Дека се потекнува од внатре. Значи, ние и на академија дури, на прва година академија, учевме вежби за дишење, односно како ти да си го освестиш цело тело. Да цело време да знам како ми пулсира малото прсте, кај ми е желудникот, кај ми е... Ме сваѓаш? Овде не ми е желудникот, сигурно. Добре. Кај ми е бубрегот, кај ми е желудникот. Се гледа, не си ги научил вежби. Да. Ме сваѓаш? И сега ти само треба малце да седниш. Да дозволиш тишината да ти е толку гласна, а да не ја слушаш, за ти медитирајки да си влезеш сам во своето тело. Односно, да го пратиш здивот, да го пратиш воздухот. И со секој едно зимање на воздух ти да осетиш буквално како, ако е ова представено на анимирано ликче, како што земаш воздух, така да ти поминува пулс на друга боја. Истото ова, мешам многу теми, ама истото е цело време, истото го зборува и Джо Диспенза, каде што има докази дека луѓе сами излечиле рак на одреден орган. Например, имаш рак на панкреас, он ти вика. Ти дава он guided meditation, која што е многу основата иста, патот е различен, кај што ти говориш со својот панкреас. Значи, ти правејќи ја медитацијата, ти му даваш на панкреасот позитивни сигнали цело време и ти го лечиш уствари. Да. Затоа што ние сме, кога ќе се пресечеш, тебе одмати зараснува. Па истото тоа може да го постигнеш на поголема штета направена во телото.
најпросто кажано, вика, те боли нешто, си го истегнал мускулот на тренинг, те малтретирал тренерот за тоа ефектот ти голем. И така натаму, нема кога да му кажам ова, сега сме му кажа. Вика, замисли си го трицепсот што ти е прегорен, замисли си го дека цело време ти го обливаш со некоја боја што ти е тебе омилена, што тебе ти дава убаво чувство кога гледаш некоја боја. Пример, зелена боја ми дава убаво чувство. И ја цело време тоа го бојам со зелено, разбираш? И во душата имам многу добро... Ми се вкарирано, така. Имам многу добро чувство и некако... Значи, таа е таа филозофија како ти се лечиш, само што е многу подлабоко и е многу по-подробно објаснето кога го правиш тоа и кога ти гледа. Пошто не може са некој ке рече, чекај, сега малце, аз ке медитирам. Добро, супер, ова. Треба да посветуваш време и време и секој дневно да го правиш. И да сватиш дека многу ке фейлаш. Абсолютно. Попатно. Абсолютно. Секој што зима медитација нов 500 мисли и мисла дека, ај, не можам. Да, тоа е тоа. Значи ти мораш да исклучуваш се од тебе, разбираш? Ти за да направиш фастинг, колку ти беше рекордот што го направи? 72 кога снимав. Е, кога снимав, значи 72 сати да го направиш, треба време тоа постапно. Оти, ако седнам јас само 72 сати, ќе умрам као влавот. Дури го научи, вика магарето да не ја да умре. Така да, ме сваѓаш. Така да, не може, ништо не може постепено. Мора се да е полека, полека, степ бај степ, чекор по чекор. Кога правилно го трасираме патот, секогаш и кога цврсто газиме, секогаш стигаме до целта. Ами да се сватат препреките по пат. Апсолутно. Затоа дека се нормални, дека така треба да биде. Да се греши за да се треба се зема ризика за да се погреши, за од грешки да се научи. Колку повеќе грешиме, толку повеќе учиме. Затоа јас секогаш повеќе ја сакам желката на некој начин, ама она исплашената што оди малце побрзо, а не она спората што оди во комфорт, отколку зајакот. Ме сваќаш? Пошто убаво е да се и зајакот прави грешки, ама зајакот толку брзо ги прави грешките што нема оправка од тоа. Не ги ни приметуваме. Не ги ни или така, да, и цело време мислам така, дека нема. Така, така. Се ова што збориш е треба да е дел од твојот живот, не одделлив дел. Да. Мора да е пракса, мора да е ритуал, мора да е во пакет со верба, во пакет со љубов, оти иначе се само црни букви на бел лист без значење. Апсолутно, дај книгата, дури сменова, имам да ти прочитам две кратки песнички, инспирирани од ова. Те молам. Инспирирани од ова, овде се само зборчиња, но кога ќе ја сватиш смислата, добива стварно значење. Колективно пијанство ми се вика, ова ги три строфички кратки, слушај сега. Народниот здив, алкохол зрачи. Сите се пијани цело време, прибежиште бараат пороци. Значи, народниот здив алкохол зрачи. Здивот се впива во градскиот ветер. Ветерот оди во големиот етер. Ние сите живееме во колективно пијанство. Пороците, светот, нели? Делузија владее на сите страни. Не обземаат маските, прикриваат мани. Значи, сите ние секогаш глумиме пред некој ставаме маски. Реалноста и свесното ги одбегнуваме сами. Не ќеме да ги слушаме црните врани, затоа што црната врана ќе дојде и ќе ти каже братче, мораш да се бориш за животот. Не, ти си викаш ќе си најдам ја некое прибежиште, ќе направам нешто и ќе заборавам на тоа. Опиени живееме. Светови создаваме лажни. Реалноста ја премачкуваме. Трезни не постоиме. Тоа што викам тишината е гласна, трезан страшно е да живееш. Трезни не постоиме. Живееме за ноќта, денот не го броиме. Утрата предлегнување ги спознаваме. Ова ми е едно од по-јаките реченици и помоќни, мене межи, затоа што тоа што ти го правиш сега со екипата, не се шалам, тоа станување рано во 4 или во 5 и тоа што сите треба да го правиме, не мора 4-5 да си имаш едно редовно станување на сабајле, да го спознаеш утрото онака како што е од Бога дадено, како раѓање на нов ден, како земање на нови сили, како успех за уште една преживеана ноќ спиејки, да станеш и да го освоиш светот. Значи така треба да ги спознаваме утрата, кога ќе направиш една дисциплина на живење, а не утрата само предлегнување да ги спознаваш, затоа што се направи лом вечерта, не можеш да спиеш и чекаш да дојде 8-9 сабајле, да можеш ти да си легнеш. Кога ги спознаваш така утрата, тогаш тоа е пораз. Тогаш во животот не си успел, ама никош не е касно да успееш. Тие колите што ни свират дур трчам. Апсолутно, е, тоа е тоа. Нови искривени уфацит. Е сега 20 и ова дечко град. Тоа е малце по кратко, ова е малце по-долго, ама ова е многу по мудрец се вика песната, многу е повеќе како мудрување напишано, како проповед некој. Нема да објаснувам ништо, само ќе читам. Движение. Објаснувај се ако мислиш дека треба слово. Не треба, мислам дека. Движение, течение, неминовно продолжение, нов почеток, смирение. Зад себе не гледам, гледам, ама не секам. Пред себе освојувам.
Од сонот дел оддвојувам, во јавето го носам. Остварувам. И среќен за сонот, за содржината. Седнувам на тронот, живеам. Лекции пишувам. Учам, подарувам на други од грешките туѓи да учат. Не е живот од бајка. Многу почесто е маќеја, одошто мајка. Што е среќа? Коренот е важен. Без него нема цвет, нема шаренило и розов свет. Негуваја среќата. Тагувај, но со мера. Насмевки и солза, комбинација за вера. Верувај. Кориците се само украс. Страниците читајте ги. Трезнете се. Ноќите користете ги. Ама за сонување. Деновите живејте ги. Мечтајте. Танцот разгорете го. Страста. Музиката пијте ја. Опивајте се со љубов. Разговарајте. Мудри бидете. Одмерени. Љубете. Плодете се. Живејте. Толку. Има уште многу, ама да не навлегу. Многу ми се свиѓа што првата песна беше еве ситуацијата, еве го проблемот, а втората е еве еден вид на решение. Апсолутно. Оти која читаше првата, на крај као да ми фалеше, окей, добро, што сега со тоа? Да, тоа е проблем, што да правиме? Што сега? Окей, сите сме пијани, нетрезни, ама вторава е у ствари одговорот. Ке откриваме на тајна, што е, дај малце, од секојаш Ден Браун ми бил многу фацинантен како автор, затоа што крие кодови, како што е овде многу... Ден Браун е кодот на Давинчи? Да. Викаш, имаш котче некој? Како што е овде ова, ако го видиш, а не можеш да не го видиш, Андреја се вика песната, еве, ќе ја прочитам. Среќа до бескрај ти и јас, безгрижни сништа во прекратка милна. Воздишки во врат до вечноста едно, погледи и молк, тишина разбирање, дланки во коси и допири нежни, безгрижни утра ти и јас. Кога ќе ја погледнеш вака песната, еве како изгледа, има едни буквички како потенцирани, што не би требало да се потенцирани. Кога ќе ги прочиташ тие букви, излегува Андреја, тоа е името на мојата жена, сопругата, на мојата муза, на мојата љубов, но она што мене ме ова сето за продуховност, за духовно што го правиме мојат, она само ми даде трамплин да заминам таму кај што навистина кога го осетив тоа што треба. Така да во цела книга има нешто вако. Ги има тие само не се акцентирани, треба сам да ги најдеш, ако сакаш да ги најдеш. Nice. Позади сите зборови има... Има муавет. Затоа јас викам, кога сакав да пишува 15 години поезија, која ми рекоа во три, во книжарница, тие ја издава книгата и таму се продава, а ми вика, знаеш, зависи за што ја правиш, не се продава, вика, поезија, кај нас не чита народ поезија. Викам, ја правам, викам, за некогаш книгата, разбираш? Ја правам за сега, ако ја купи некој, супер, ако не, нас ми живи здрави. И да се продадат сите примероци или не, јас ќе ти ја давам книгата, па ќе остане негде, па некогаш некој ќе ја напалка книгата, ќе отвори. И тоа внатрешно кога го прочита, кога го свати како што навистина е напишано, јас сум ја остварил својата мисија со тоа таму. Тоа исто како со милиарда книги, со Библијата, ме разбираш? Да. Ако ти го прочиташ, ако го прочиташ само формата, само фасадата, само зборови, да ништо нема сватиш ако не ги разбереш тие зборови. Така да секоја поезија е таква. Ако не пробаш да го проживееш, дубината малце. Да. Секоја поезија е длабоко, секоја поезија значи нешто друго, преносно метафорично значење, затоа поетите аз многу ги сакам. Некој душата е историјал на тие страници. Апсолутно, значи овде има оставено, брате, 15 години искуство и солзи, и смеја, и неволи, и како да ти кажам. Преубаво, Жаре, преубаво. Продолжете понатаму. Малце да смениме ритам. Да, некој многу му се свигала, некој еврејка, у диско биле и... И вика, ама многу вика, не ова, ова е како джингл, додека го смислиш прашањето, вика, абе, девојче вика, многу си убава, вика, може да ми дадеш бројче? А, не вика, не сме веќе со бројеви, сега имам имиња. Завршува джингл. Окей, джингл, джингл. Сега ова беше време за нашите спонзори, фала многу. Имаме ние едно така сетче од актерски прашања. Добро. И затоа што сме имале повеќе од еден актер на подкаст, или ке имаме, или ја ги измешав и се... Шо ја ке се објави со другија. Немаме ние кодови, скришни пораки. Да. Епизоди се снимаат, се објавуваат, како и да е. Имаме актерски related прашања. Повели. Зошто актерство? Ова ти лично... Вака се. Сум го зборел на милиарда интервјуа и како што поминува времето, сигурен сум дека тоа е тоа. Затоа што
Дене слушав една многу добра емисија. Тоа е уствари формат на емисија Round Table, заборав како се викаше. Со глумците? Со глумците. Со Денис, и денес со комичарите, со која гледаш? Да, со Джим Кери, со Дон Чирл, со првите 10 минути ги гледав, Саша Барон, сите тие. Да, да. И сите имаат некое различно, баш ги прашав, сите имаат некое различно видување на тоа. Некој вика затоа што не знам што би бил ако не бев актер, други викаат затоа што ако го правам тоа што го правам додека глумам, а не сум глумец, ќе ме затворат. Разбираш, ќе завршам во лудница. Некој вика, поименам, секој имаше различно, а моето видување и кажување на нештото, и стварно е така, е дека јас во животот сум сакал да бидам многу работи. Сакав да бидам. Јас тоа го имам кажано негде и малце по-поетски. Во еден момент од животот сакав да живеам на Дивиот Запад, да одам на двобој со Били да Кит, па сакав со Ал Капоне да шверцам пијалаци во прохибицијата. Па најмногу од се што сакам и тоа се надевам еден ден ќе го остварам е да бидам временски патник, да измислам временска машина, тоа го правам како глумец патувајќи низ различни ликови и времиња. Многу работи сакав да бидам, сакав да бидам археолог, тоа ќе бев најверојатно ако не бев глумец, само оној археолог Индиана Джонс, што се бави со такви работи, со авантура пред се. И сватив дека единствено нешто вакво можам да бидам и се што ќе посакам, можам да бидам само на сцена или на големото филмско платно. Е многу интересно, затоа што и минатиот пат го даде скоро истиот одговор. Ете, сум го кажал. И баш си правиме муабет со Жаре, ај пак ќе го прашаме, да не има еволуција во ставот, во овој одговор. Вака е сега муаветот дека... Ама тоа е тоа. Муаветот е тој, да, муаветот е тој, а еволуција има во смисла, на вистина, сваќам дека, која ќе ми речат, леле, мултиталентираниот, тебе сеги во Србија ме запознаците, леле, мултиталентиран, леле, браво, талентите, ово, она. Не е тоа талентот, да, можда така се вика, талент. Дар, како сакаш, кажи го. Дар е поубаво, затоа што јас не мислам дека тоа е ништо мое. Јас не се гордеам со тоа, леле колку сум јак, што можам да направам. Едно време како дете го мислев тоа, да. Дури не гледав така на работите, дури не бев созеран и пораснат. Сето ова што луѓето го гледаат како талент, како дар, како производ, кој што се покажува дека е успешен до сега, фала Богу, се надевам ќе продолжи да биде, е глас на некој друг што јас само го канализирам. И таа поезија што ја гледаш. И мојот талент за глума, и мојот талент за пеење, и моите шоуменски способности. Јас гледам дека кога го правам тоа, на луѓето им ја убаво. Собирам маси на луѓе на кои што тој им ја убаво. Мислам, сите глумци, не само јас конкретно. Јас конкретно гледам дека се на повеќе полиња можам да анимирам маси. А некако со шоуменството, кога го правам тоа, кога водам настани кај што можам и да глумам и да пеам и сумем си на целото, гледам дека на народот му е многу убаво и гледам дека тоа е мисија на Бог. Јас да ширам љубов, односно ширејќи позитивна енергија, да. Ширејќи љубов, на луѓето им љубаво. Вчера да. Забавував 600 луѓе маса во кабарето, на 600 луѓе им пеев, стендап и кажував, глумевме, се зајабававме, и на 600 луѓе се заминаа дома со насмевка. Затоа кога правиме ние добра представа, како например се уште не превазиджената представа Вардарски пастови, кај што 7 луѓе функционираме на иста бранова должина која ќе се споиме и правиме лудница на сцена, народот не знае кај е тие 3 саати и сваќа дека му се продолжил животот. Ние како актери, театарот како некое светилиште, режисерот што сите не собрал и сме го направиле тоа, тоа е само една мисија на Бога преку нас. Јас тоа така го гледам. Така да, ете. Така е, вие сте... Да. Луѓето, everyday people, да избегаат од обврски, да не да избегаат сега да пијат, него дошло едноставно, жена му купила карта у театар, а некој вика, слушай, има Вардарски пастови, лупам. Абсолютно. Или идеме на Црни лептир. Да. И иде гледа представа што ние кога гледавме Црни лептир, ето вака помина човеч. Абсолютно. Предобра представа, да стварно преја, мюзикли не сакам, не сакав порано, сега може ми се менува вкусот, не знам, али... Ми беше интересно и дури делот со пењето. Да, ете, гледа. И барав сега нешто ново, овој главна улога дечката што беше боксерот, он често и боксува и пее. И сега тој момент го пофатив, знаеш, си наоѓаш на да. Свака час, браво. Значи, барам многу раво, барам многу жртва, најнеблагодарната професија оваа. Затоа што сите доаѓаат, го гледаат резултатот, никој не го знае процесот, а процесот е она во актерството што е интересно. Да си жив и здрав. Еве го, еве го. Само во актерството. Само за да биде и официјално поставено прашањето, иако почна да го одговараш, дабл прашање, што е лошата страна на оваа професија
што може би обичниот човек, не актер, не го знае или не го разбира. А што еднаш? Што е лошата страна на оваа професија? Што обичниот човек не го разбира? Аха. Па тоа не го разбира. Позади зависи. Ти да. Почне да кажеш. Да, да, не го разбира процесот. Процесот. Не. Шо вика Жаре, тоа е не само во актерството. Да, траз да процес е едно од најјаките квоти што јас секогаш ја кажувам и на кое што јас се угледувам. Значи, мора да помине, да поминеме ние преку... За да израсне еден убав плод, еден драгоцен плод, ние мора тој плод прво да го да најдеме земја обработлива за да го насадиме. Е сега, ти рачуне многу често ние доаѓаме до некоја трновита шума каде што не можеш да припариш и се викаш: "Дај ве сега кој ќе се малтретира да барам ја оде багери луѓе да чистиме да правиме", разбираш? Е сега ти треба да влезеш, а секој што го викам таква е, така изгледа една улога, ево прилика, градењето на една улога. Ми вика режисерот: "Те замислувам тебе во таа и таа улога." Добро, еве ти го текстот. Ја го читам текстот. Мојот прв судар со текстот, допирот со текстот е буквално така. Една трновита шума гледам јас. Која шо во тие два месеци додека трае од прва читачка проба до премиера, обично два месеца се трае тој процес, јас морам да дојдам на таа трновита шума, да се направам цел рани, да искосам, да изчистам, да изорам, да изжнијам, да најдам семе, правилно семето, и некош ќе го посадам, нема да никне. Разбираш? Да го посадам, па да го негувам, па сонце, па услови, па вода, па... пип, за тоа да прерасне во еден преубав лот, шо која ќе го земе публиката да го касне, да си каже, па, јаболкото златен делишес. Зато се вика златен делишес. Песна напиша за Зато се вика, знаеш дека се вика златен делишес? Ова... Јаболкото. Да, видот на јаболко, затоа што сиделе гастарбајтерите, која пробале во ресен јаболко, ау, делишес, и го видел жолто, златен делишес. Не заебај. Не заебај. Вистина прича знам за заебанција, за дали е вистина. Delicious од delicious. Да, за колку е вистина не знам. А знам дека е вистина зашто се вика играта Ема Еса Са Еса Са Епипи. Тоа не знам дали ја зборев поминатиот пат. Со Ласт што се игра, девојчињата го игра од. Јас знам играта, ама не ми текла дека Ема Еса Са Еса Са Епипи. И уствари тоа е спелувано Мисисипи, затоа што играта доаѓа од Америка. Тоа сфатив се кога кажа. Да. Мисисипи. И најјакото, што мене ми е најјакото, толку е балкански, зашто се викаме Диапан. Ова Made in Japan. Точно. Иначе тоа се вика лупам FX3 1756. И оти пишува Made in Japan. Тоа е вистина. Тоа од бродовите која доаѓале на времето пред 780 години. Дај Made in Japan. Made in Japan. Ајде од Made in Japan одајам. А Иверица зашто? Не знам зашто се вика Иверица. Така да ете, за да се навратам на делишесот. Тешко е. Тешок е процесот многу и... Ама имаат, извини, writers, писатели, овие, шо, како си викаат? Писатели? Писатели. First draft of everything is shit. Да. А, да. Да. Така да, процесот први очекор е секоја shit. Да, знаеш колку... Ние за епизода која треба се спремаме за некоја тема, кај што сме јас и Томе, дали е mental toughness или е талент, ке имаме наредна здравје, секојаш првата мисла ми е... Хај, лале, шо се ували во ово, не? Што ќе збориме, глупости. Јас три дена слушам подкаст рандом, не поврзан со тема, мислам на темата. Да. Се бањам, мислам на тоа, се формулираш, иде, јој, почнеш хартија, зијам листа, почнеш, пишам, од тоа го кинам, друго, пето, ќе излезе финалниот продукт, излезе епизодата што верувам дека е коректна и тоа е тоа. Веројатно е со. Да, знаеш колку пати ти го правиш тоа, го правиш пошто затоа што да глумата е репетитивно нешто, затоа што ти секој ден си на проби, секој ден два месеци ти кога ќе почнеш од првиот момент, првата реплика ти е јас тебе те сакам, дојди ваму. Ти секој ден го правиш тоа и му даваш живот на тоа. И репетативно и во еден момент си викаш јас тебе те сакам, дојди ваму и немој ти се блуе од репликата. Е сега такви реплики имаш ти преку 200 увакво и ликот кога го правиш. Значи тебе ти се во еден момент не можеш ни себе се да гледаш, ни ликот да го гледаш, пардон, ни тупа да ја гледаш представата или да слушаш нешто, ама сета среќа па е жива материја и работи со живи луѓе и затоа секогаш особено во театар е многу убаво да се работи тоа нешто. Така да ете тоа, и ако не би бил глумец, стварно не знам што би бил затоа што ете. Не се кире, нема да идеме на други занаети. Се задржуваме на актерскиот занает. Не, round table, square. Рече 12 години си со про кариера, откако... 2009 се запишав на факс, 2010 почнав, ја работев представата во прва професионална представа, кај шо е уште бев студент. Ама тогаш се разбрали. Нек се број. Од 2010 до... Од студентски денови до ден, значи и повеќе се, 3-14 години. Значи ти си актер 3-14 години. Да. Како во тој период еволуира
занатот актерство? Праволинијски не е сигурно, затоа што немаше да бидам овдека и што сум сега, како животот. Актерството е уствари живот. Ти колку повеќе имаш животно искуство, толку подобар си како, толку повеќе живот му даваш на глумецот. Затоа што шо е актерството, ако не твоето искуство да му го предадеш на некој друг. Односно, како што го споревме тоа дека душата се населува во едно тело, така ликот се населува во мојот живот. Ја затоа секогаш викам дека ние актерите живееме малце повеќе од обичните луѓе. Затоа што 2 сати на вечер, барем 2 сати во текот на денот, Жарко е на пауза, живее Жица. Буквално е на пауза. Овој другиот или третиот или петтиот. Така да Овчар-овчар. Така да така работи Овчар-овчар. Така да така работи некако актерството и тоа се случило во овие 12 години, се 13, се случува живот. Твојот живот. Да. Е сега тука што спомна Жаре талент, јас спомнав преска талент исто, ти му даваш да талент на целото. Мислам преку талентот некако излегува тоа. Со многу работа и со целото тоа искуство наречено живот се случува една кохезија што се нарекува актерство искуство, односно актер на сцена. Затоа некој е добар, некој е подобар. Односно на некој јас сум му добар, на некој јас сум му лош. Така да и луѓето да, вкус, и луѓето гледаат вкусовите и енергијата и дента како се станат и Меркур како е со Јупитер. Што вика другар ми во четвртата куќа во газот на Јупитер, така е некако да ми извинат гледачите, ама тоа така е некако. Ме сваќаш, многу работи се треба да се поврзат и многу работи функционираат како машина од сате тоа швајцарска, многу делчиња се за да може да се каже дека сатот е моментално 5. Толку ли? Да, многу работи треба да функционира. Односно се каже дека овој актер е, односно овој човек е актер. А како актер е ќе збориме друг пат, затоа што е право на вкус. Имаме и тоа. Било која ера, жив или не, со кој друг актер би работал? Сигурно не би работал со Александар Михајловски. имам среќа. Кунда, мој драг, шо мојата епизода излегува пред твојата. И случајно знам некои работи. Така да... Много си го сакам, Кунда, и имаме работено заедно и ми е голема инспирација. И знам дека секогаш ќе му остане сон да направи тело како мојот. Не навлегувам понатаму. Talk to my biceps, motherfucker. Така да... ете сега, него му е татко Тони што се дружи со Джон Малковиќ и свири брат, мене татко ми е Звонко што свири тапани. Шала на страна. Поздрав за Хонда, брат голем, си го сакам ептен, знам дека беше гостин овде и после мене ќе го гледат гледачите и навистина имаше да се слушна тој човек, затоа што и него ментал тафнесот на Хонда е многу јак. Скрос има друг еден пад во како со родител познат. Апсолутно, да, и тоа е многу различно, чудно, може благодарно и неблагодарно. Да, да, апсолутно. Ќе да знаете овој епизод. Да, гледајте епизодата со Александар Михајловски, Хонда. Ајде уште еднаш прашање за се. Жив или мртов? Со кој би бил? Би играл. Играл сцена или глумец? Види, секогаш сакам да работам со секакви различни типови на актери и различни години. Битно ми е како фида е актерот, а за да е добар актер, тука ќе се сложат сите луѓе и публиката. Некој е подобар или полош, ама ќе кажат дека овој актер е добар. Се дали е подобар за мен или подобар за тебе, не знаеме, ама би работел секогаш со актерот што го негува детето во себе. Што детето му е главен двигател. Кога ќе кажам детето, мислам на она човечкото, мислам на она главното нешто за живот, да се навратам пак на љубовта. Кога детето е полно со љубов, детето не знае за омраза, кога е мало да, и сака да си игра, сака да истражува, тоа е актерот. Значи, не е актерот, сите луѓе, за да се добри луѓе и за да знаат која молитва да ја кажат, мора да си го побараат детето во себе. Затоа што нас како што растеме, во општеството не става во пранги, во окови, во не става боксес, во затвор не става, разбираш? Само ние треба да знаеме како се отклучува вратата однатре да излезеш и да think outside of the box, да бидиш да си играш цело време, да сакаш да правиш работи. Пример некој со кој што си работел. Даниел Дејлуис, Роберт Де Ниро. Да. Стари си сега, јас кога ги начекав не беа баш толку спремни. Такви идоли. Ама може и си сретнал веќе со некој таков? Со сите до сега што сум работел, некако го наоѓам тоа, кај нив, поготово е мојата екипа од Театар Комедија. Затоа што сме сите некаде горе-долу иста генерација. И некои од постарите исто го имаат задржано детето во нив. Со луѓе кои што
истражуваш заедно со кој што влегуваш во непознатото, влегуваш во таа трновита шума, знаеш дека ќе ти помогнат. Конкретни примери не знам како би издвоил, но тоа просто доаѓаш на проба и гледаш дека кејф ти е, не сакаш да си одиш дома, ти поминале 4 сати и тебе ти е преубаво, разбираш? Истражуваш, пошто актерството пак е игра, ти глумиш нешто, правиме некои вежби заеднички, говориме текстови, под тие текстови излегуваат импровизации, па кога ќе се затресеме глупости, па вицеви, па вакви како примерот со Златен Делишас и така натаму. И просто гледаш дека тебе ти е животот убав и дека си и да, и дека ти е убаво, ти се лачи ендрофини, ти е многу кул како после тренинг. Разбираш? Да, наисполнувач. Некако така некако, а конкретно име и презиме не знам. Не, ако тоа. Стварно тоа, не знам. Тоа е твојот одговор. Да. И finally нели има те метод актер, те ваков, онаков, не ви ги знам сите терминологии. Да. Сакаш така технички одговори, сакаш и по-филозофски. Прашањето е, каков актер си ти? Па најдобар. Па се, да. Тоа се подразбира. Јас сум најдобар актер. Кој титул. Да. Муабетот е дека, одговорот веќе го дадов во предходното прашање, кога објаснував за животот, дека тоа е актерството. Зборев минатата емисија, ако се сеќаваш дека ме примија на Академија во Њујорк, што не отидов ради короната. Е, да. Тоа е Майснер техника. Многу голема техника исто. Значи, зимам дел од... Нема да гњавам што значи сега. Добро. Некоја зимам дел од Майснер, некоја малко од Станиславски. Станиславски е библијата за актерите, само изградба на актерот се вика. Тоа е метод актингот, уствари. Има некогаш бараш од надвор, нешто ќе те инспирира, во смисла ќе земам лик пожаре ќе го направам, ме разбираш, он ми е инспирација, некогаш па од внатре го барам тоа целото. Али никогаш не е само едното ке мене. Тоа ми беше главната поента. Од сите тие метод актинг што викаш, не ви ги знам, јас од сите барам, комбинирам. Секогаш комбинирам и секогаш има по нешто, али најмногу го барам тоа во искуствено. Затоа што кога ќе кажам искуствено, сега колку и да звучи филозофски, ама така и ја почнавме емисијата, колективната свест е за сите иста. Таа душа што е во нас, што кажав дека ние се знаеме, само треба да се подсетиме на тоа, минувајќи низ фази од животот. Секогаш медитативно навлегувам, пробувам со изворот да се конектирам и од таму да земам од работите што јас мислам дека искуствено не сум ги поминал, а уствари сум ги поминал некогаш некаде и само грабам од таму. И сега кога ќе си го кликнам тоа кабле на мене, ќе видам дали ќе ме трзне за да го направам во тој правец актерот или не. Односно, ликот или не. И секогаш е многу добро на сцена, многу често можете да слушнете дека партнерот е се на сцена. Кога имаш партнери на сцена добри и кога они можат да ти дадат добра фреквенција, добар трамплин, пинг-понг да играш, тоа е многу кул. Пинг-понг во смисла така се вика енергетски. Да. Ме сваѓаш? Така да, комбинација од многу работа. Добар тандем да си со некој. Или тандем, не мора тандем, екипа или било како, ме сваѓаш? Јас не бев, никого не познава во Белград да сада веќе се каже дека сум добар тандем, ама беа доволно големи професионалци и многу даваа што користев од нив, разбираш? Што викаат најголемите мајстори за боречки вештини, секогаш користија силата на другиот, односно слабоста на другиот. Силата на неговиот удар искористија ти за него да го повреди. Ме сваѓаш? Така да некако така функционира тоа. Тоа посебно во аикидо е џудо, мислам дека тоа. И џудо го има, и аикидо го има. Да. Неговиот моментум. Користи го, кога ти вика, искористи го гневот и лутината на другиот. За ти да го скине. Ме сваѓаш? Така да тоа е тоа. А сега смееш ли да откриеш у Београд кои филмови представи или не се знае уште? Вака сега муабетот е... Или подпиша со продукцијска куќа, што ќе прави? Вака, да, подпишав со продукцијска куќа, се отвора нов театар во Белград, театар Одеон се вика, тоа ќе биде музички театар. Тоа со мюзиклите што ми кажа? Да, но тоа е театар кој што ќе биде еден од најспремните во светот, технички зборувам, значи поспремени од Вестен, поспремени од Бродвеј. Истата опрема, само обредната за 5 години, најновата опрема се купува. Холограми на сцена, има огромни холограми од по 8 метри високи, па во диаметар од 12 метри, со дисплеи кружни, трослојни,
со лифтови што летаат на дронови, цената се дига. Значи ќе биде лудница, искрено, и ќе се прави IMAX, не театар. IMAX Live. Првата представа што ќе се прави, со која што ќе се отвора, а извини, изграден е театарот или во изграден? Изграден е, внатре се доопремува сега. Али ситници виш, а? Да, крај на ноември ќе биде, крај на ноември ќе биде премиерата, се отвора со представата Луцифер. И ќе биде доста интересна и конзервативна. Да, играм во Нејзе. Ти си Луцифер. Нема да откријам ништо понатаму. Од 1 септември почнуваме со проби, така да тоа е тоа. 1 септември во ноември се игра? Да, значи септември, октомври се работи, ноември, крај на ноември да биде премиер. Значи околу 3 месеци да се работи, ако биде сега што треба, ако не ќе се пролонгира. Затоа што мюзикл се работи 6 месеци, затоа што е најкомплексна, најкомплексна врста на театар е мюзиклот, затоа што ти пред се мораш да си екстремно добар глумец, да ги направиш сите глумачки работи, па да си добар танчар, да ги направиш кореографиите, па да си екстремно добар пејач, за да ги совладаш песните и сето тоа да го вклопиш во едно. Најтешката содржина на театар, форма на театар е мюзикл. Така е. Затоа што така и личи. Реално е така, ете види ти што викаш, кореографија, играње, ја бев импресиониран. Па пеење, па трчање, па сето тоа 4 сати да го правиш. Дали ради тоа и како и го преферираш тој тип на проект, имаш некоја преференца? Немам преференца, од секогаш одговарав нова, јас моја измишљотина се имам и колегите често се сложуваат со мене, јас имам нешто што го викам актерска хигиена и секогаш сакам да играм различни жанрови. Значи, јас сум работен во театар комедија, типизиран театар 12 години, 10 години односно, и не играм само комедија, играм и трагедија, играм и мюзикли. Добро е за актерот да игра различни работи, да не се типизира со. Да има рејндж. Затоа не преферирам, сакам се. Буквално сакам се. И ова, и да завршам со одговорот, кога ќе го гледа таму сега, кога ќе ја гледаш ти представата, односно представи во тој театар, има, знаеш дали гледаш рок концерт, дали гледаш филм во моментот, дали гледаш представа. Се случуваат чудни работи, многу ќе има, стварно технички спремно. Има луѓе што се обучуваат да го работат тоа, луѓе кои што знаат да ги работат тие програми, тие елементи, тие миксети, тие шо и да, не знам ја шо и да кажам веќе. На преста тим од 150 на луѓе. Апсолутно. Потогото ако имаш музички театар, не е како обичните театри да имаш само актери вработено и сценски работници. Мораш да имаш и оркестар, мораш да имаш и хор, мораш да имаш и балет, мораш да имаш актери, сценска техника. И така натаму, и така натаму. Тој истата, како режија е веќе друг левел. Да. За самиот режисер. Да, па затоа таму работиш ти, има еден главен режисерство и тој тука има асистент режисер за глума, кореограф имаш, имаш диригент, сите ти работат заедно, тој е голем тим. Пичко, мате. Така да, доста комплицирано е и затоа е интересно. Затоа е интересно. Затоа е интересно. Дел ова беше со сакаше за фудбал. Да, и се сакам. Чекај, со представиве само за овој театар или? Само за тој театар, мислам си останувам и во други вене. Теразија си. Тука кај нас и во Теразија. И става продукција. Комедија не го рачуна, Теразија си остана. Да, да, да. Комедија си е по дефолт. Ова, тоа е матичното, ја вига. Ова, и тука останува, како се вика, истава продукција, има и продукција филмска куќа. Аполон Филмс, која што снима 52 филмови годината. Сите филмови што излегува сега во Србија ги финансира, има продукција, ама има еден главен продуцент кој што ги финансира сите работи, тој истиот продуцент од 52 филмови, тој вика 4 представи ќе сработиш во годината, 4 филмови и серија. Што се продолжува? Да, да. Закопаните. Да. Тоа филмовите се знаат или не се знае уште ништо од тие 52? Треба се види кога се има време, дали ќе се има време, може да ќе се има и за повеќе од 4 е минимум. Минимумот. А минимумот е че да. Типови на улога лежи. Се зависи, да, ме разбираш. Така да комплицирано е, многу, многу работа има, затоа и што серија се снима секој дневно. Тоа е многу сериозно, 52 филма, бе, бро. Многу, многу, многу. Ние 52 Македонија нема историјата направена. Е Србија стварно... е голем пазар, Србија е хиперпродукција, поготово. Трагикомично, бе. И, кај нас имаме ние сериозна театарска продукција во Македонија, правиме многу представи и правиме добри представи. Во Југославија уште важевме за едни од подобрите, ама филм и серии многу слабо. Зашто? Поготово порано се снимало сега. Не знам, мале пазар, нема филм, пари. Колку е лошо, колку сме клети, колку сме сиромаш. И некако, знаеш, сега малце 2-3 години мрд на некоја различна тема. Иначе што викаше порано се зајбава, мора да има баба, мора да има воз, тепих у филмот и турци. И турци да има, и тоа, и патиме за Македонија. Или турци, или бугари, напатени сме. А од друга страна,
веќе сите 30 години пораснавме со тоа дека треба влеземе во Европска унија, некако така се исто некако е, разбираш? И как, како да има квалитетна продукција за све? Жив ми со Сашко Коцев и со оваа Јелена Јованова што излезе некој. Ама тоа е па словенска продукција. А не е наш ни тоа. Не, не, тоа е словенско-македонска, тој не е чисто македонска. Аманда пофала, мен. Овој беше интересен. А, outside of the box беше баш, не беше... Secret ingredients беше интересен овој, како се викаше, со тревката шо лечеа со... Не сум го гледал. Овој, како овој шо направи бум, брат? Исцелител. А, исцелител, не сум го гледал. Е, добро, тој? Тој не е Македонија лошо, кога сме лоши и сиромашни, не е таков. Да, тоа е, да, ама као демек му текал некоја и ке ни. Аха, рако. Да, да, и така тргна цела прича. Иначе пак е главната филозофија дека сме сиромашни, те па нисме. Тоа балчак историски. Балкан, се, ми, ајде, шо е тука. Се генерално така историски, брат. Така да ете, тоа е тоа отприлика. И многу слаба промо... А овој... Атанас, мислам, ке игра... Ке излезе тој сега, те дуа жими мене. Мене тоа е... Ке излезе ли? Да, сега треба од септември у Синеплекс, сега имаат негде, да имаат негде премиера на некој фестивал. Одвај чекам да го гледам тоа затоа што се биде. На мачи ја за тоа партизански филм, партизански се вика во смисла дека го снима без пари, без буџети. Сами се снаоѓа, не е од нигде поддржано од министерството. Тино ги гледав на еден, точно пред короната и го збореа филмов. Да. И удри короната и заборе. Пред корона. Да, да, одамна, одамна. И го снимаат и викам за без пари луѓето, сите работеа. И баш тоа збореа дека немаше, немале буџет, немале пари, немале. Така собираме актери, ајќе правиме нака нема филм. Ти имаш камера дома, имам ти. Да. Приказа да е за некоја албанка, како беше нешто. Нешто со Македонец, ама комична призма на нештата и така да мислам дека е многу интересно. Ја едвај чекам да биде. И насловот ветува така да. Да. Така да ми тоа, ајде, дај боже. И немаме ние тоа спомнат за тоа, само се прекина маркетинг немаме ние за ништо. Маркетингот е све. Браво. Со Раде Шербеджа, ослободување на Скопје. Кој го нема гледано? На Глеј го има. Побарајте го филмове. Јас не знам дека постои филм. Раде Шербеджа снимил македонски филм за ослободување на Скопје. Раде Шербеджа снимил. И не знаеме ние. Ти знаеш дека постои? Сега од тебе. Сега дознав. Јас знаев, од тоа што имаше кастинг. Сега од тебе. Ти знаеш зашто ти е води. Да, да. Ти ако не знаеш, филмот, срамота. Да, баш, баш. Филмот е, брат, да, ако не знаеш и ти... Да. 2016 е филмот за ослободување на Скопје. Раде Шербеджа, повторувам, го снима филмот, е продуцент, режисер и главен глумец. Стоме, како бе може да не знам за ова? Раде факинг Шербеджа по грешка дознав, човеч. Вака гледам. И филмот е добар. И го ослободи Скопје? Се успав, искрено. Тоа е добар филм. Не, ошо е лош. Добар е филмот, морав да трчам со бајлето и легнав да спијам. Него заспав филмот, него свесно излегов, отидов, оваа жена ми го догледа, свигал ново. Поздрави, извини, вака напред. Оправдано. Оправдано. Овеглајна. За ослободување на Скопје, да, бро. И добар бил филот, ќе го гледам, али маметот ми е нема промоција, нема ништо за Раде Шербеджа. Па да, кај е за другите што не така, се Раде Шербеджа, кој да ги промоти? Имаше тоа што нешто политичка фама се дигна, мислам дека тоа што му дадоа на Раде пасош македонски државјанство заради тој филм и демек имаш одма муавети и прале многу пари со филмски фонд и не знам што. Така да мислам дека ако знаете би знаеле од тоа преку вести, затоа што цело време ако нешто квалитетно се направи има нешто фрка со пари кај нас, знаеш. Дека тоа е така. Од муаветот да направи кај нас има фрка со пари. Кожата, ама кога барем Раде Шербеджа го прави. Да, брат, тоа е јасно, во секој случај дека тоа е така. До пари ли му е цел свет нема проблем, а влезе дом. У Македонија скандали. Да, абсолютно, абсолютно, да, веда, така е. Дали така си ги губиме на некој начин? Како да ги кажем, брат, не знам. Милчо Манчевски е Милчо Манчевски реално, мислам. Дали знаете дека Рамбо, Кецот или Двојката е режиран од македонец? Што збориш? Да, Рамбо, бугарите ќе речат дека е бугарин, ама македонец. Тет Кочев се вика. Човекот, да, укуцај на има дова, ќе видиш. Тет Кочев се вика режисерот. Што збориш? Е дава и е нешто родители од македонци. Тука отиш во Америка. Нешто ама апсолутно нешто има бугарско у целото, ама тоа дека порано Македонија беше цела да е голема и така да сите се македонци и Тет Кочев е македонец, режисерот на Рамбо е македонец. Така да ете. Интересни факти кои што се Александар Волкановски. Е, да. Мајка Гркинка, татко македонец. Чиста работа. Ако видиш шефчето како од кафана излезе. Вика што ти вика татко ти на јазикот што не го разбираш. I will hit you with my влечка. Со папучата. Не бе. Да бе. Ле. Овој најак на свет. Легендар. Ја имам уште едно така. Повели? Или не, не ти влегов озбор. Така по филозофски. Иако на многу начини ти и одговори на ова прашање, ама може ки имаш уште едно екстра видување. Mm-hmm.
И многу ми се свиѓаше преска која рече наместо талент дар, дека дури него ни осеќаш како твое, како не си ни заслужен за тоа нешто, ти си само еден проводник на нешто друго, спроведуваш нечија дарба. Во тој контекст, ако се гледаш како така, дека ти си од негде создаден на оваа планета, зашто си создаден на оваа планета? Која е твојата цел, улога, роља, поента? Зашто си ти тука? Што би рекле Србите за голи курац. Тука завршуваме. Тука завршуваме. Поздно, поздно. Со инспиративен кул. Да, за... заради... па, не можам да ти одговорам, одма морам да се навратам на, на целото. Дека да, тоа е дадено е нештото од некого. Зашто е дадено? Ама мораш да го негуваш. Ако сакаш да бидеш верен почитувач, слуга или спровод, спроводаджија на нештото. Тоа е исто како што Господ не е дежурен слуга на сите, над сите нас. А, не може Господ да пази цело време што правиме и како ги правиме нештата. Ова е многу бе објаснато во разговори со Бога. Не сум ја толку паметен за да го кажам. А, Господ ни дал на сите ум и разум за ние да го користиме тоа правилно. Тоа ти е исто, и многу пластичен пример, и многу добро објаснено, тоа ти е вика исто како си ги пуштил ти децата позади од дворот, што знаеш дека ти е совршено ограден и безбеден за децата, ама ти у моментот не знаеш децата дали играат криенка, дали играат ластик, дали играат бојма, немам шо. Тепаат. Ама знаеш дека си играат таму, дали се тепаат, ама знаеш дека пак се некако совршено безбедни затоа што си им ги создал условите да, да си имаат безгрижно детство. Нормално, ако потпаднат, ако се изгребат, ти ќе им помогнеш. Така и, и Господ некако работи. Он не ги дава работите, ама ние мора да сме доволно свесни за тоа. Он ни дал ум и разум и разсудување, за да ние знаеме што е добро, а што е лошо. Односно, што уште понатаму во книгата подобро објаснето. Не можеме ние да функционираме без противности. Да ја нема да знам што е добро, ако не го спознавам лошото. И да не навлегувам понатаму во мал милион вакви примери. Така да, Господ ми ги дал тие дарби, ама и ми дал... доволно свест, ум и разум, за јас тоа да го негувам, за јас да истражувам, за јас тоа да го подобрувам, за јас тоа да го негувам и да го заштитам. Мојата мисија е, ако мене ме прашаш, а мислам дека многу ќе се сложат на, на, на некое примално ниво, е тоа што го кажа Феникс, која го зеде Оскарот за, за Джокер. Ние сме вика, односно, јас сум гласот на безгласните. Има многу луѓе кои што немаат храброст да го кажат тоа што треба да го кажат. Твојот лик ќе го направи тоа, ќе ги охрабри. Односно, мојата мисија, мислам дека е најклише да го направам светот подобро место за живеење со тоа што на луѓето ќе им ги освестам некои работи, односно ќе им ја разбудам љубовта, ќе им направам да се чувствуваат убаво. Како што минатиот пат кога бевме вас у студиото и на сите што гледаа, им направив да биде убаво, целата енергија се случи така, да е убаво. Како што вчера на 600 луѓе им направив да ми убаво со што вика Џим Кери со моето кловнисување. Односно со со дарбата што ми ја даде Бог преплетена со смислата за хумор. Некако. Односно со некој лик што сум јас го креирал 4 месеци за филм, кај што јас метод актинг сум го проживувал тоа што треба и сум си јебал мамата буквално кажано за да го најдам тоа што треба и сум пател затоа што јас кога се нервирам на сцена, кога се нервира глумецот, јас се нервирам. Реално мене крвта ми зуи, ми струи, јас стварно се потам. Се случуваат чудни работи. Јас го ја давам таа жртва, ама знам дека на тие публика ќе им направам да им убаво. Разбираш, и на тие што гледат филмот. И само мојата мисла би била кога цел свет би можел да го направам да се чувствува убаво со тоа што би успеал на, на светско ниво, не само со овде на локално и малце поглобално, него на светско ниво, дај Боже да, да стигнам, да, да можам да ме гледат на некое големо платно, кај што со сета своја жртва посветеност и воркохоличтво што го имам, не сигурно никој го нема кажа на овакво, воркохоличтво што го имам, да направам такви ликови и такви производи, филмови и проекти и представи каде што големите светски маси некако ќе ги поттикнам за нешто. А поттикнувајќи ги, ќе ги направам подобри луѓе, за да го направиме овој свет сите заедно, подобро место за живење и преку тоа јас да станам уште подобар човек. Тоа е некако мојата мисија. Ако супер. Бо. Ако може да се каже некако, на кратко вака во пола саат.
на реченица без интерпункција, жела да пробаш да ја напишеш, да да ја кажеш на нова на artificial intelligence, напиши реченица, ќе се багне. Нема да може да ја напише, разбираш? Cool, cool. Така да некако ето така ги гледам сите тие работи и е убаво што ете ликовите тебе те ноги, ти не ги наоѓаш ликовите. Значи не можеш ти да одбереш лик, него ликот те бира тебе. Така е и со пријателите у животот и со случките. Ова затоа што на универзумот. Апсолутно. Се што се случува кај нас во животот. Случајност. Се што се случува во животот се случува за ние да се спознаеме себе си присетувајќи се на тоа што нашата душа го знаат колективната свест. Се што ти се случува во животот е со причина да знаеш како ти реагираш во тој момент и како ти растеш како човек. Секоја една работа, дури и ова втора наше видување, поготово првото наше запознавање, да речеме, затоа што не го се знаем. И оваа тројка како спојка. Тројка како спојка. Значи ништо не е случајно, буквално и сето тоа се големи работи. Не е како ама пак ќе кажам се е тоа стварна перцепција, затоа што некој ќе каже се собрале таму во некој студио, се варат на 50 степени и зборат глупости, разбираш? А уствари ова е многу многу голем. Ја гледам и на првата емисија и коментарите доле што ги читав и луѓе што ми збораа колку таа наша овде забава, раскажувајќи ја мојата животна приказна низ призмата што јас ја имам и проткаено со хумор, колку луѓе мотивирало. Ме сфаќаш? И сите ваши емисии колку луѓе мотивирале. Као што Диме стаи на стори за Сара што ви беше пред мене у студио, која гледала емисијата со Диме дома и у 12 вечерта станала да прави Jumping Jacks. Како да. Ме сфаќаш? За такви мали работи зборуваме што не прават нас поголеми луѓе. Така да ете, малку јас да чачнам некој, знам дека сум направил нешто. Што за тебе може би е ништо и не си ни свесен, а некој го допира и тука било нема понатаму и тоа му е звездата водок. Да. Така да не е ни за пари, не е ни за слава, не е ни за моќ. Сето тоа си доаѓа нормално, оти живееме во таков свет, сето тоа си доаѓа колку поголема славата, поголема е моќта, колку поголеми парите, да. Ама главниот двигател, јас ќе кажам и сум кажувал, е љубовта за мене. Љубов и само љубов. Навистина не она љубов тинеџерска или не знам некој како ќе го свати, него љубовта како креатор на се, љубовта како бог, љубовта како основно движение за понатамошно течение на животот и растење. Да. А сега одиме со временска прогноза. А преска спомна, ја спомна сопругата во многу убав контекст, како и она уште повеќе ти дала. Да. Елан ли те подбутнала, како рече, екстра мотив ли? Сакаш малку на тоа да разглобиш повеќе? Отворено како го зборувам тоа. Како со неа и тој однос и таа меѓусебна прифатеност уште повеќе? Ти онака беше испореализиран на милион полиња и сега се наоѓа уште една душа со тебе и уште еден ветер у кап што се вика. Причина повеќе? Апсолутно. Знаеш тоа како е? Некако објаснето. Ако ја запалиме оваа свеќата овде, ќе има пламен сега, разбираш? И целта на тоа е остварена. Тоа гори. Разбираш? Добре. Ако таа свеќа ја ставиме на место каде што треба да се распали оган, под некои дрва наместени правилно, и почне да гори огнот, целта се зголемува. Ако на тоа, згора на се тоа, додадеме малце газија или онаа хартијата брзо горечка, тоа станува огромен пламенот. Е, мене така ми се случи. Се што бев, само го добив епитетот по-добар, по-убав, по-млад, по-креативен. По неизина заслуга. Да, кога запознав неизе, кога душата моја, одделена од колективното горе, влегла во ова тело, и ја запозна онаа друга сродна душа, конечно после толку години, која се споија тие двете, станаа поголем дел од целото. И така и јас и она заедно, мислам дека сме несрушливи. Не само јас и она, него кога ќе се најдат така душите, разбираш. Тоа не мора да се само машко и женски односи. Тоа е тоа и другарството, тоа се така. Луѓето околу тебе. Значи, душите, србите исто за тоа има душа, се саме спајају, тоа кумот ми го вика. Со некој кликнуваш, разбираш? Да. И тогаш се препознаваат некаде нешто се случувало со тие две нешта. И после се разделиле, не се знае колку години разделени биле, колку ионс, што викаат, епохи, сваѓаш? Или може да и до вчера биле заедно. Не се знае тоа ништо. Да. Ама гледаш дека нешто кликнува. Значи ова е јако, ова е јако, ама кога ќе направам вака е многу појако. Сваѓаш? Да. Така да така некако е тоа што ми се случи мене со жена ми, од која ми се случи мене тоа со неизе. Како што ми одеше мене се во нагорна линија, само многу во понагорна линија со многу постабилна основа почна да оди нагоре. Mm.
Така да пак ќе кажам, јас сум многу благодарен за тоа, затоа што пак ќе кажам, тоа е љубовта што ја кажувам, да, ама благодарноста пред се. Значи кога си ти благодарен за нешто што ти се случува, тебе со ништа ти го живееш сонот. Ти викаш, фала ви за ова што ми се случува, значи гова го посакувам јас. Се што сум посакувал ми се остварува, разбираш? Ако сега мислам дека сум во фрка и тоа е за сите. Мислите дека сте во фрка со нешто, сетете се дали пред година дена сте го посакувале ова сега. Да. Така да така некако треба да ги гледаме работите. Како се справивте вака во попрактичен поглед, кажа 50.000 км имаш направено за некој месец? Да. Углавном сам си ги возел. Како се справивте со таа динамика, сепак знаеш, не сте заедно? Во принцип сме заедно, тоа сега да кажам. Она работи ремотли и тоа е исто многу добра работа. Благодет. А, цело време позиција. Заедно, разбираш? Цело време сме заедно, освен некогаш која е требало инцидентно денес да појдам до Белград за утре. Па да се вратам, тогаш ми остало, и во принцип сме заедно, но стоп, секаде се што правиме, правиме заедно. Ја, дека ја замислив, знаеш, ти си таму 5 месеца, она тука... Не, нонстоп, јас сум тука, ти вака направи. Затоа направи 50.000 км, ти сум напред-назад. Так. И то ми се случува мене, имаше продукцијата проблем организаторски еден период, ја планот го добивав у 7 на вечер, за да знам дали снимам утре сава или од 7. Ја тргав за Белград у 8 вечерва. 12 стигам у Белград, легнувам да спијам, у 6 сум на ноза, за у 7 да сум у студио. За такво темпо правим, разбираш? За такво темпо збориме ние. Па добро, сега ќе се олеснимо. Сега готово. Затоа јас често пати ќе отидам на тренинг кај него на кросфит, правиме муавет и со колегиве, а бајдеме нешто. Помнам ќе со Диме зборевме нешто, дидеме после на кафе или идеме, не знам, викам дали идам за Белград. Ќе ме пише околу 2-3 што направи, не знам. Како е брат, која ќе трга, знаеш пример. И у 7 вечерта ќе ставам ја стори од граница. Да. Жити и све отиде. Да. Wow. Како ти кажам? Зборувам за таква динамика, така да, кога си у таква динамика и таков стрес креативен, баш кога добивам сценарио за епизодата утре, на пауза се станувам да пијам кафе, го читам текстот за утре и тоа на брзина е све брат. Јас уствари од 7 вечерва сум отишол за Белград и до утре до 7 јас сум назад вратен и играм представа во Скопје. Значи у 24 сати мене ми се случиле 100.000 работи со 500 км поминати со 17.000 луѓе сретнати у денот. Ме сваѓаш за каква брзина правиме муаве? Не знам. Некако. Тоа е нешто ме движи и ми дава сила тоа што е најго. Не ме троши мене тоа. Не ти е фак, треба да. И затоа ако ќе ми каже некој брат уморен сум, знаеш што ми така да му направам? Немој да ме. Секој си е со својот умор, да, ама знаеш кога некој го бара уморот како средство за оправдување. Да, за тоа ме нервира. А од било од 8 до 4, да. Ручек, дремка. Поготово петоците ми беа најзајбани, извини што те прекинувам, ама се разбираме. Станувам у 6 сабајле таму, рачунај. Односно, да, станувам у 6 сабајле, снимам од 7 до 3. Брзам се да и снимам таму од сабајле, значи ти рокаш со снимање, си легнал претходната вечер. Но 12, колку и да си порано, не можеш да легнеш, не ти е толку навикнат организмот да легнеш толку рано, ме сваѓаш. Стануваш, снимаш, тргам од 3 ти викам за Белград, да стигнам у 10 у Битола, односно да стигнам у 6-7 тука кај Попај на шишање, ги поздравувам, да не речат, не ги поздравувам. Да стигнам на брзина да се ишишам и одам за Битола, за да почнам у 11 со кабаре, да завршам у 3.30 за да легнам у 4. Разбира. За да станеш у 6 за да одиш. Не, и се зависи неделата секогаш и одмора, неделата, што ми е слово. Нама цела недела е турбо. Турбо. Ми се случуваше исто која работеме претставата, јас да тргнам од Белград која правевме лептирот уште. Завршувам со проба у 2 у Белград, у 3 тргам од Белград, у 7 се паркирам у Комедија, 7:30 еднаш ме фати гужва на граница, 15:08 се паркирам, само влегов у костимот на жица и искочив на сцена. Што прави? И се зајбаваме дека српски почнав да зборам у еден момент. Кај на сајбанција, разбираш? За вечерта после представа да се вратам за Белград, за у 10 сабајлето да бидам на проба станат у Белград. Чекај ти од Белград, патуваше тука, изиграв Пастој. Белград имав проба, изиграв Пастој и се вратив назад. Дојде, изигра, се врати. И сабајлето станав да отидам на проба. Дечко. И некој ќе дојде еден сат касни на проба таму, ретко се случуваше, ама ќе дојде, леле се успав, синоќа заглавив. Молам. Шамар. Синоќа заглави. Уморен сум, леле не можам да работам. Мама, како ти кажам брат. Така да ова ја него кажувам пак ао нешто да речат луѓето, леле вау што направи. Сам си го секој сам си има свој избор бе брат. Никој не ми стави пиштол мене. Јас сам го правам тоа, сваќаш? Ама колку повеќе? Ама твојот интензитет сега е голем, да. Толку повеќе растам. Така да немој за 20 години да што се реки имаш у Холивудот ти. Е па тоа е муаветот, разбираш? Ама човек мене, знаеш што ме фасцинира повеќе? Што ја не осеќам ни трошка жалење или нешто. Жалење или дека
ти е мака или нешто ти е мака, као нема ни трошка. Ама не за тоа ти било. Као уште појако ми уже така. Да, тоа сакаме уште. Дајте уште, сварно, пошто можам. И најако е дека тоа, ќе те умори тебе, да, во еден момент, ама да, многу повеќе те, ти дава енергија, те буста него ли што те уморува. Ти грижата за лептири, могуќе, за лептири, не, за серијата, која ми каже прв пат за пинг. Да. Не му беше него грижата и треба да патам. Жена ми ќе ме утепа, бе, вика. Да. Тој момент треба да го организам. Не дали он ќе иде напред назад. Да, да, да. Се знае дека ќе иде, разбираш? Не е тоа работата тука. Затоа што тук сега ова се сладки маки, ама пример мене ми плаќаат превоз и смештаја и плаќаат за сам. Разбираш? И сега сегде ти кај да идеш, имаш плюс еден човек. И сега генерално, пошто се безобразни си да тие хотелиерите, као за плюс еден човек се доплаќа минимум 25 евра, разбираш? Аха, а баш така. Као ти ние имаме и мало кученце, малтезерче, што нигде не го оставаме, сегде е со нас буквално, што вика Виктор, че кучето твое појке шетано од мене, у ресторани јаде појке од мене, ми кажа, ми се много се смеем. Морам да ги организирам тие работи. Им прво, ја не сакам да бидам сам, второ, не сакам тие да патат, трето, мора да се организира никој да не се осети за, да, за постава, а тоа да не те кошта толку многу. Разбираш? Така да, чудни се интересни тие работи. И гледаш дека кога си надвор од комфорт зоната, на вистина тогаш е многу јако и тогаш ти растеш како човек. Одма гледам дека одговорот можам да го осетам, а сепак ќе те прашам, размислуваш ли до кога ќе можеш така? Додека ме служи љубовта и додека сум кликнат на, додека кабелот не се застари за апдейт што ме поврзува горе со колективното. Отива ме мотивира, да, што правам, јас што ги снимам 108 епизоди. Јас креирав еден нов живот, еден нов лик, бе, човече. Сега која барав стану Белград, која шетав по населбите, е сватив луѓето како, дека ја гледаат си, јас пошто немам одни овлад, снимам се, враќам, снимам се, враќам, снимам се, враќам. Ке добијам некој фолоу на Инстаграм. И ама немам не однос таму, значи, како е, да, разбираш? Ја гледам таму што се случува кога одев да барам, но она, пошто публиката е таму широката маса, така, што гледа такви серии. Па 10 милиона се... Како ме гледа, бе, човече, леле, Маре дојде да бара стан. Сладкарот Маре ми се вика, не. Да, бе, да. Маре дојде да бара, леле, сега бекме у... Ај, комичен ти е ликот. Да, у Полихроно бекме на одмор, лайка, беше имаше и македонци и, и срби многу. Што грци нема таму, реално. Овај само што работат. Само што работат, да. Газди, и гледам дека едни ме препознаваат од овде од трудот што го имам цел живот во Македонија, поготово од емисијата од Gentleman, поново и Срби ме по серијата. И некој како се правиме му нешто ќе да препаркира, не препаркира ово неќе. Од кај ми си познат, бе, вика, кај си гласот чој му ка. Леле, вика, да, бе, разбираш. Така да тоа е многу интересно, сфатив дека сум направил нешто овие 6 месеци со серијата таму. Не така, дека само се возам и земам добри, добри пари. Ме сваѓаш? Муабето дека правам нешто таму. Остава белег. Сијата ја остварувам дека на луѓето им правам убаво. И кога ќе ме видат, мене ме поистоветуваат со ликот, што нема врска. Така де. И обавезно гледаш дека му се раѓа една насмевка, му текнува на глупостите од серијата што ги прави ликот. Да. И убаво му, јас сваѓам дека... Ма пушташ една. Да. И ја гледам дека тогаш сум си остварил нешто, ме сваѓаш? Не ми ни влага у глава со тој епизоди како се снимаш. Та, јас не знае. Ја нема ваква хиперпродукција работена, се разбереме. Ја овде работев турбо, да, со кабарето, во смисла со епизоди на Gentleman и со се, ама ваква хиперпродукција снема снимано. Знаеш како снимаат? Не е снимање цела сезона, па емитување. А тоа сега сваќам дека он ми вика, дечко, идам снимам за 3 дена, тоа е на телевизија. А, за 3 недели вика и како вика ми искача нели од утре снимат. А, та бе. Тоа вика теков. Да, да. Како викам теков, но некоја се развили, а нема тоа, вози. Чекај бе малце, тоа машинерија е тоа позади. Тоа бе, не е така, ми се случуваше. Пази се. Значи, со целова темпа стигна до таму, бла бла бла, епизодите ги пуштаат од вечерта за савајлето, тоа е доволен стрес. Се случуваше некогаш. Снимаме, 7 сцени имам за денес. И снимаме, и сега сме снимиле четврта, треба да снимаме петтата, додека наместа цет имаме 15 минути со партнерите да поминеме текст. Таман ја учиш у моментот сцената, доаѓа се деси два пати тоа, доаѓа организаторот на снимање со листови, чека, вика, стои пауза, земете учите го ова, вика. Нова сцена стигна сега. Молам. А зошто? Нова сцена стигна сега, вика, за да покриеме нешто оти некоја глумица се разболела, хиперпродукција од денес за утре мора. Земете го, вика, учете го. Како бе, брат? И се мој и сваќаш дека суперхуман сме ние, брат, сите. Сите го имаме тоа у нас. Се адаптираш. И у моментот, брат, on the spot, одма. Знаеш, пошто си доволно добар у работата и текст најубаво се памти кога емотивно му ставаш подлога, со ликот некако и ти тоа сваќаш дека го правиш многу брзо, брат. И го читаш трипати и сваќаш дека го знаеш тоа. И одиш го снимаш. Сега да ме прашаш појма неам, пошто јасно. Брзото запамтено, брзо се заборава. Во тој момент, да. Ама сваќаш дека ти можеш, брат, ова да го правиш и да штанцаш. По колку ти трае еден снимачки се... Е, за 7 сцени да речем. 12 саати трае снимачки од ден.
7-8 сцени, пошто се кај мене кратки, комедија е, нема некој драме. Така, кај тебе е усланкарата влага излага. Една сцена, една, пошто се снима со три камери, нема посебно раскадрирување, се, некојаш ако треба само се поместува ради сетапот, али генерално се снима брзо, една сцена не повише од пола сат. Една сцена. Една сцена. Значи се прави, го учиш ти текстот, правите една проба со наместени камери, ага. Ако има проблем у пробата, се у кратко, тоа е 50 се минути, се подесува, викаат снимање. И снимаш, ако го погодиш од прва го погодиш, ако не, често се дешаваат глупости, ќе се засмееш. Да, да. со мојата смисла за хумор, што кај србите ме многу, многу палика и многу им е интересно. Па и друг, и со глупостите, шо ги тресам, брат. И цело време импровизирам нешто, пошто импровизацијата ми е тен јака страна и сакам да го правам тоа, јубаво ми е. Имаш слобода и во самата серија, да, баш да, на живо снимање. Да, да, да. Таков му е него карактерот, е комично, дозволува карактер. И пукам глупости, брат, и многу интересно, и се некојаш ќе се засмеат, пример колешката него очекува тоа, ќе го пукнам тоа, се смеат, брат. Јајдешка, блуперс, утапетнес. Да, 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 и има многу, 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 многу. Многу е забавно и тоа мене ме исполнува, затоа игам хиперпродукција, се снима, цело време снима две екипи, екипа А и екипа Б. Се снима на една локација, снима една екипа, на друга. Затоа има толку многу епизоди, разбираш? И се снима, пример, знаеме се, ако ја гледате серија, има се работи за една фамилија, има една огромна куќа, таа фамилија има другари во сладкарницата, значи имаме втор сет сладкарница, трет болница и четврт не знам што. Пет, тие се као пет стандардни сета, цело време излегува по нешто кратко. Ама во смисла, во 10 епизоди што се напишани, се местат да се снимат сите цени од болницата денеска, разбираш? Значи не, не се епизодите последователно, него денеска снимаме се. Леле, уште толку покомплицирано. Не, не, многу е полесно. Пример, јас кога снимам... Се тепа сладкарницата цел ден и чао пријата сладкарницата. Ама тебе тоа комплицирано што го слушаш сега, епизодата. Е, па сега, брат. Тој нека моја мисли едитор. Тој нека моја мисли. Иначе, јас, пример, кога снимам, јас кога ти кажам 10 цени снимам, тоа се генерално за мене 5 до 10 епизоди, пошто во епизодите имам една до две сцени. Дали сладкара да влези? 10 сцени, 10 епизоди сум ги снимил денес. Така ги кажувам, 108. Али пак се 108 епизоди, како да? Да, да, 108 појавувања моите епизоди. А во ноа студиото сте бахатото на Пинк? Да, уште. Холивудското? Да, брате, ти не знаеш тоа. Што е тоа, бе? Да, брате, тоа се хангари едни. Си видел ли ти тоа? Не, што? Тоа се огромни хангари, брат. Холивуд гомна да јаде, не знам што ти кажам, брат. А градови, на некој стори стави, па го истражив малце, го отвори. Да, не ми се веруваш. Пинк се снимат и американците се снимат таму, пошто ефтино му е многу да изнајмат овде, неголи во Америка. И у Бугарија има тоа. Колку е тоа големо, бе, тоа е многу сериозно, брат. Огромен простор е, брат, тоа се хангари огромни, да ги гледаш ти од озгора, вака се наредени хангари, како на монопол, разбираш? И кога ќе влезеш во хангар, матре имаш, што сакаш, пример за серијава, што тоа беше најскапиот сет до сега направен, се праја вили, цела вила е направена во студиото. Кај што се од фамилијава? Од ковано железо тоа градите внатре, пичке материне библиотеки цели, брате, како ти кажам што е направено? Не, онака макети. Не бре, какви маки, мислам, од внатре кога си ти во вилата, ја гледаш вила вака. Искочи од другава страна, картуне врат, да, тоа да, да, ама внатре реално има ограда од ковано железо. И мермер. Библиотека да. Реална, да. Да, бе, да. Страшна работа. Сладкарница мојка шо е, цела улица направена од калдерма. Па една сладкарница моја, па некој друго дуќанче тука, па не знам шо. Сладкарница моја, да. Па негова е, бе, што? Готово, крај. Така да, тоа е, брат, а много... сладките вистински? Генерално се вистински, да, има и некој што се као каширани макетчиња, ама генерално е вистински, тоа е многу јако, затоа што која ќе се каже, се заврши снимање на сладкарница. Путај, ајде, брато. Сите, што благо не јадам, сите вака, сите од екипа, од камермани, да и бутаат тоа, јадат, ајде. А епизодата која снимаш и која ти паднало, тоа која успеало, тоа вистински ти падна или фейкови? Кој е шо? Нешто капата, ако ми разкажуваш, вика, и паѓа тоа, јаја, фати, вика, се погоди сцената, ово, она, може не ти паднале сладките. Првите две епизоди, нешто беше многу одавно. А, не, тоа торта, тоа беше по сценарио. Тоа беше под сценаријат. Ама ти успееш од првоја фати, како да, беш? Да, од првоја. Тоа макета беше? Муабетот беше, не, вака беше муабетот. Ја треба да носам у вилата, влагам со еден картон огромен, као демек, внатре има торта на 7 спратови. Демек, е, муабетот, така картон. Беше. И сега како, како да се сопрам, тој вика ќе ти ставам кофа, као демек сопне се на кофата. И муабетот беше така, тоа е метод актингот што го направи, ја реко, стварно ќе се сопнам на кофата, за да личи реално да не е фейк. И толку се засопнав на кофата, брате. Ти вистински ми заглави внатре и за да ја одбегнам, јас паднав, кофата се расцвета цела, значи се распрсна цела кофа, јас паднав на земја и вака го фатив тој картонот, скроз доле. И тоа беше стварно прејако, разбираш?
И као после да го снимам, ще еднаш ми го снимам, ще еднаш као... Ама со тоа слонка отида. Да, по-глуми, ама отида со првото. Со првото со кофа да отиде. А втората ја ставија со кутијата паѓањето, мислам, вториот тек го стави. Ама беше јако, пошто кога се отвори, падна капа, кога се отвори се види дека е празно тоа внатре, дека нема ништо. Така да, има, има такви глупости на снимање се случува, да брат, колку сакаш. Пошто сепак се 108 епизоди, тоа е внатре, шо сакаш има. Дай Боже да ви подари животот и деца. Дали размислуваш и на таа тема ако и кога некојаш ќе дојде и уште една душа во оваа слика? Добро. Како тоа ќе влијае на оваа динамика, на твојот поглед кон светот, кон струката? Не можам тоа да го одговорам, затоа што не знам да ти кажам право. Очигледно. Да. Не си уште таму, ама може да размислуваш. Но мислам дека кога ќе дојде во тоа мало тело здравје која ќе се всади таа некоја душа, на принципот што говориме така. До сега, која ќе влезе таа душа во него затоа што нели спомнавме дека детето ги бира родителите, се надевам дека таа душа ќе се ги бара овие две делчиња што се споиле и мислам дека тоа само ќе придонесе ова целото што го кажав преска со пламенот и со огнот уште да се појач, да, да се појач и да уште да уште многу појако, нормално со овоземските обврски и работи што што би требало да одат следствено на тоа. Кога ќе се случи тоа, ќе дојдам здраве по трета и ќе ти кажам како тоа влијае, како тоа влијае на ова целото. Баш ово. Па може би четврт пат, не знам. А може и че така ќе видиме, да, дај Боже да трае ова. Па не, ја мислам да покираме уште сега. Секој 6 месеца жаре дојде тука, сака нека е. Се дешава, работи кај мену 6 месеца, све се деси последнија погодава, така да. Декември и август си јаве. Да. Жаре. Ајде, здрави Боже. Тука сме, така да ете. Шеш моден, покира. Пиши да во компјутерот. Целото ова за да функционира, за да јас имам силата што имам да го издржам ова, пак ја заборавив да кажам. Джоко Танески. Е, Джоко Танески. Е, физичката активност. Јас да, без добро, моите тренинзи, да. Без моите тренинзи, кои што се крволочни, немаше да имам оваа сила. Ради тој кретенот? Ради тој кретенот. Немаше да имам оваа сила и кога не се дружам со тој кретенот, кај да сум, јас сериозно гледам да не пропуштам тренинг, барем да не трае пауза да подолго од 3 дена. Тоа е еден среќа. Подкаст ли што има еден? Е, да. Тежок ден. Е, тој. Сета среќа кога што спиам у Белград, до сега кога што бев сместен уште 6 месеци, сместен сум на многу убаво место, што има супер теретана и спа центар и базен. Nice. Така да ако не правам кросфит или вежбите што на жаре му ги барам ремоутли, гледам да правам нешто или ако има оближна планина или на пример во Битола, после секој настап у петок вечер до 4 са бајле, а у 8 сум станат одам на Пелистер. Правам трейл ранинг обавезно и вчера тоа исто да го направив. Така да ако не го направам, некој си викам е уморен сум, ајде спијам, нема да отидам кај тој. И сваѓам дека тие 2 сати што сум ги одспал повеќе, цел ден сум после како да ти кажам како дужен. Не како, дај како дужен, него не можам како отепан, како мамурен, како не знам, сваќа. Затоа што 2 сата да спиеш како помалку 2 сата се. Апсолутно. Како воопшто не знам како ти кажам, не можам да се расорам затоа што цел живот сум навикнат на сабајле вежбам. Станувам у 8, одам у таа 9 морнинг групата кру. Значи уште не знам ни расонет брат, сваѓам дека после тренингот што траел 18 минути да кажеме такви AJJT. Прејак тренинг, како да ми траело 3 сати, сваќам дека тогаш сум разбуден. Да. Затоа што кога ќе станам у првиот сат време, 2 сати, не го дигнам пулсот до тоа ниво, не можам да се разбудам. И не сум креативен и не функционирам. А кога ќе го направам тоа, кога ќе го дигнам пулсот на 200 со такви вежби, кога ќе сватам дека сум направил вежбата на денот што е тешка, стварно што е тешка и сум се победил себе си уште еднаш и со секое тоа победување, со секое отварање на нова рана која ќе зарасне уште појако местото, така некако се случува со телото, кога ќе го направам тоа, знам дека денот сега може да тргне. Ја бистриш главата. Јак. Толку го бистриш телото, му праќаш ти за секој ден као водови ќе ми пишам, кој си има нестално има услови. Да. А ако немам услови, него што си имам едно јашо си го имам направено си има со комбинација од вежбички, да, тоа можам да го предложам на сите, нека си го пробаат, многу е кул. Нормално тоа еволуира со тек на време и времето за правење се намалува, но кога почнав траеше 20 минути, тоа е серија 100 jumping jacks, добро. 20 склека, 20 чучњеви. Добро. 5 серии правев така. А, и ги вратиш. 5 серии, значи му даеш 500 jumping jacks, да, што да, се малце. Да, 100.
Да, и Мошо? Да, и сега тоа беше прво 20 минути, сега сум стигна до 9 минути го правам целото. Сега два е. А истиот репетишн само ги убрза. Да, довидам до кај ќе стигнам, колку сум се подобрил во перформанс. Да, за 11 минути ќе се мишта. Ајде додај 150 и 30 нареден пат. Ајде ќе го направиме тоа, а иначе кога стварно немам време ни тоа да го направам. Годините што ги имам, сабајлето правам дупло склекови, кога ќе станам. Ако знам дека денес нема да имам време за ништо, ако имам 34 години сега, односно 33 имам до вчера, правам 66 склекови. Имаш 7 минути во денот секогаш? Да. 7 минути брпис. Ето, така нема да. Нема боље тренинг за кој не може. Така да тоа е тоа. И бркај рекорд секој наред. Стварно, ве. 7 минути брпис, all out. Со скоркање на крај или не сега, по како е поново? Господ знае више, тие не се здрави. Зашто? Еве не мора, исправи се толку. Пошто брписот е нелика скокнеш, ама работата е да скокнеш на крај и да направиш вака. Да, е, сега по-ново го направи да не скокаш, само си справаш. Стварно? Што е полесно, брат, реално е полесно. Прави склек, стануваш. Дека и онака после 20. Знаеш зашто, зашто некој скокнува, прави, некој не прави. И ки ти кажа, е, педера, тој не скокаше, направи побрзо од мене. И се само исправи се. Ако не се исправиш, за тоа го стварно си капаница. Да, да, да. 7 минути брпис. Пробај да бркаш над 100, секогаш. Ќе го пробаме. Ќе го пробаме. Најгнасниот open тест во историјата. Вау, само таму беше на. И муабетот ми е тоа, тоа заборавив да го кажам. Работата да дека ги гледам да ги направам во една серија. Значи, склековите на годините 68 од утре. А врзани? Да, да. Врзано 6. Unbroken, извини. Unbroken. И браво. Тоа е муабетот, да, да. Не, тоа ми викаат у сала дека со склекови сум према немам гајле. Ја еднаш во живот стигнав до 90 Unbroken и тоа беше пред 20 години и мислам дека више нема да можам никад у живот да повторам. 80 последно направив у театар. Ми изнервира, ајде дали ќе ги направиш. Едмон вика, ај, правиш колку мене склекови. Му викам, колку ги направиш, јас дупло ги бравам. Викам се, леле, ти едно да спремам много. Направи, е по-стар 10 од мене години и малце така. Ги направи 40, леле, кој ги прави 80 сега. Леле! Има, имам една дисциплина позната во кросфит, се викаат склекови едовки. Тие се такви со лажење малце. Да, ги направи 80, така да, така да не се жалам. Ете, тоа беше тоа што сакав да го кажам, значи, да, духовното, книгите, све. Ама доколку сабајлето не го направам тој тренинг, све џабе друго. Све џабе после. Ни книгата што ја читам нема да ја читам со исто ниво. Ни еве сега на одмор кога бев 12 дена, пошто стварно ми дојде се уморив и сакав малце да лежам, пошто имав пред месец и пол дена, имав 5 дена, отидовме во Грчка со жената и 5 дена само спиев, стварно се уморив. И сега од овие 12 дена, што бевме на одмор, 3 дена стварно спиев. После тоа секое сабајле станував во 7, одев трчав 5K1, се враќав назад и после тоа па си лежев. Ама знам дека кога ќе го направам тоа, да, чиста ми е душа. Не, не правам страшни тренинзи, ама си е топ. Разбира, си е топ. Башка знам барем за одржување си е и се супер, си е така да. Не, не, браво што ти текна да го спомнеш ова, затоа што нема, тоа ми е основната филозофија на животот, како да кажам. Тренинзите, односно физичката активност, тоа ми е основата, значи најосновата, како дишење. Возилото на душата мора да го... Да. И со тоа што го сподели тоа, ја испунуваш нашата поента на секоја епизода. Апсолутно. Да го кажеме колку е тоа важно и не одделив дел од животот. На не само за спортисти да ти. Дури и за човек со ритам на живот како твојот, уште и тоа сега го додаде, мислам, тука е шахмат, крајна приказната. Најкажуваната реплика, што мислам дека не разбират луѓето, е во здраво тело, здрав дух. Да. А колкуто тежина колку има тука. Има тежина тоа. Најпросто кажано, колку поздраво ми е мене телото, толку ќе ми биде појак духот, толку подолго ќе живеам за да ги остварувам сите мои мисии, односно мојата душа да ја спознавам многу повеќе од што сум стигнал на овој свет. Ова тело да ги спознае благодетите на животот некој друг таму од некаде и да сфатиш колку е добро да се живее и колку е дар тоа што ти имаш живот, што сите тие сперматозоиди ти си успеал да влезеш во тоа. И си здрав, прав. Тоа е тоа. Значи, фала ти што го кажа тоа, затоа што ја има некад периоди живот која мислам дека мојата мисија е тоа. Проучување на што значи во здраво тело, здрав дух. Да. Тоа е животна приказна. Апсолутно. Не е тоа реченица, прочитај ја, разбери ја. Тоа е истражување на нештото.
И фала што го спомна, тоа е невидена добина. Тоа е основата на сите тие религии, на сите тие источни филозофии. Ја гледам на Ѓоре книгата и тоа е една огромна филозофија, многу блиска на христијанството кога ќе погледнеш. Да? Само што монасите не прават кати и не се тепаат таму, ама филозофијата им е иста. Да. Така да, ете, продуховеност, нека читаат луѓето книги за тоа, нека чечнат за христијанството, што викаш, тоа е една голема вистина и многу добра филозофија, тоа треба секој да го проучува. Повеќе нека читаат Библијата отколку сите овие други работи. Ти провери си лично за исихазмот, прочитај за исихазмот, што се исихасти, што исихазам, што значи тихување и како целото тоа изгледа. И тоа само да го завршам овото на Света Гора. Значи ја шо викам на срце кога ќе отидеш, зрачи смирение. На Света Гора не сум бил уште, ќе отидам, здравје Боже, кога ќе ми дојде денот, ама сега беше еден другар мој, вика, не знаеш каков мир владе таму кога ќе влезеш внатре, брат. Те галат, вика, светци, мислам, условно кажано, ти ја разбираш. Е таму исто, затоа што таму молитвата е уште поколективно, зрзе, ако се молат 10, таму се молат, не знам колку, има бројка, 2000 монаси дали беа, како беа, не знам. Тоа си е единствена монашка држава во светот, така е некако прогласена. Е таму има исто такви пештери кои што луѓето таму живееле години, бе брат. Значи исто како што имаш од овие така затворени йога мајстори што седат у позиција години, така овие брат терани у тоа само таму живеат и им пуштаат лепи вода брат, на тоа живеат. Значи тоа е основата за живот. Не ти треба ништо брат. Пакеш дека не ти треба ништо. Што е друг? Ја од кога почна фестинг да правам у животот сватив, а човек бев човек што беше многу дрчен за храна. Кога почнав со фестинг, сватив колку сега се ежам. Сватив колку ствари го разбудувам праймалот во мене. Колку малку потребно е за храна, колку сме ние создадени за мувмент, колку сме ние поспремни, кога треба да го бркаме она што треба да го добиеме. Разбираш? Исто е ова зашто наоѓам време, зашто наоѓам инспирација у трошењето време, односно ресурси и енергија за да го постигнам ова што го постигнувам сега. Колку ја станав поспремен од кога почнав фестинг. Ако сакате ќе збориме, сега немаме време. 30 дена ги направив карнивор. Ја се преродив. Карнивор дајат. Да бе, тоа не тајуше тоа. 30 дена правев карнивор дајат. Стрик, заборавив искуството месо, раскажеш. Вода месо 20 дена, последните 10 дена почнав да додавам помалце. Што направи стварно? Лудница брат, 4 кила ги ослабев, тоа што тоа ги, знам. Уште ги држаме се. Лепота, мајка. Мислам осеќање, чувство како ти се осеќаше кога го правиш. Животи. Непобедливо брат. Како се тоа што непобедливо? Ти си пробал карнивор? Пак зборевме. Деле стварно. Имав неколку недели врзано кога беше пред одмори. И сега сакам. Стој, со проливот муабетот, вистина е? Кај мене обратно беше, ама пази се. Муабетот е дека различно делува кај сите тоа. Јас имав третиот ден имав кратко пролив, ама после муабетот е дека колку си поише на карнивор, толку немаш толку потреба дојдеш во веце, одиш еднаш на два пати, на три пати, на три ден односно, еднаш на два. И чисто е. И чисто е, да. Шлак. Плоп. Шлак. Чисто. Многу гост му обет. Раскажи, на кратко и готово. Клоп! Колку харти ти треба си измисли за... Абе, шлак сега, клопкарски му обет, кај ти треба како... Како ти се содржеше еден ден у јадење? Доручек, ручек, вечера или фасташе, оствари рече? Да, фаста, генерално фаста, доручек не. Првите 10 дена дојдев на тренинг. Знам се, сеќавам. Ама првите 4 дена докажеш и не сум те видел. Првите 4 дена јас секој ден слабев како од садче беше 500-600 грама секој ден. Разбираш? Шо вода фрлав, шо шлак. И на вагичката кај тебе се мерев, 79 беше кога ја почнав, после 10-ти оден стигнав до 75 и после тоа се неам мерено. Толку, а не се мерено. Се неам мерено затоа што знава му натаму, ама генерално го терав тоа. Ама еден месец го истера, истера крмнички. Да, не, 20 дена крмнички, после тоа додав патлиджен. Само исклучува. Да. Нели Джороган вика со ово ше го правил, за нема диареја. Зависи, ама затоа што со влакната у муабетот е дека не јадеш толку влакна и немаш потреба толку да одиш во веце. И најакото е дека со карниворот муабетот е дека овие што се бунат не внесуваш доволно витамин С, а работата е дека ако не јадеш ти јагле хидрати, немаш потреба од витамин С. Затоа што у џигерот телешки имаш се што треба. Џигер многу јадев, најмногу што јадев и отали тоа секогаш го јадам, само не толку ригорозно, телешка чорба. Сега си земав од маркет, да не ги рекламираме маркетите, коска. Телешка. А, добро, знам. Праше со срш. Обавезно. Бонброд. Да, бе, бонброд. Телешка коска и едно како кременадличе, пошто телешко ми се може јадеш колку сега става внатре. И си го стргаш со сол? Да, само сол ставаш внатре и бибер помалце став.
и да се извари убаво. Ако ја варев некогаш 3 сати, не беше толку вкусно. Мора, мора многу. Ако извариш 7, 8, 10 сати, кога ќе ја ставиш во фрижидер, пача се прави после. Да, да. То, так, да, од желатиното, од сршта. Желатиното е основното, да. И копани многу јадев пилешки, ја не бев толку... Јадев секакво месо, не бев сврзан само на едно месо. Немаше оно... Не, ни може брат со ова патувањето, ме сваѓаш? Да, нека беше... сега ќе се фатев, јеби га, тоа ми беше малце... како се вели, прекршување, не... Кејев, Кејевце по пат за Белград. Немам што да јадам, а да не јадам касно. И дека малце похова, го вадев тој похов колку можам, ама генерално гледав да е месо, ме сваѓаш. Копани многу јадев, батаци се оттепувам од јадење, и уште го јадам, само се оставам и салати помалце. И се правам по некој пипце, затоа ми е многу жешко и си сакам да се ладам, дури можам. Као се и, например, вика... чувството, после 7 дена, 2 недели или тоа 3 дена проја и тоа... Нај... Прво, најшо осетив... Прва промена, онако. Прва промена позитивна, ги изгубив сите гасови. Да. Ги изгуби. Ги изгубив. Јас цело време се шалиме со другариве дека јас цела реченица можам да кажам со издригање. Не е ова запалење, ама реално тоа. Значи тоа се гасови внатре што ти смеда. И кога ќе издригнам, брат, може да падне рефлекторот, не се зајавам. Тоа ти е од лепче, од све. Да. И кога тргнав тоа, значи ниту издригање, ниту ова што е пропратеното за шлак. Гасовите, значи и преку уста и преку задница ги елиминирав гасовите. Почнав многу подобро да спијам. Тие се првите работи што ги сватив и... Ако си хрчал, валјда престануваш да хрчиш? Не сум хрчал никога, многу полесно се будев и многу после третиот, четвртиот ден многу по-добри перформанси имав на тренинг. А у поглед на тренинг не ти сметаш што немаш аглехидрат? Не, како и да енергетски, мислам. Како и да јас предно дојам на тренинг 12 сати немам јадено секогаш. Аха. Имам за приметено, тоа го правевме муавец со, не знам, со Баша дали на тренинг зборевме. Имам за приметено дека ако вечерта пред тренинг, докај 10 саат, имам испијано 2 кригли пиво, са бајлето на тренинг сум многу поспремен од колку ништо да немам несено. И не да јадам сендвич или бидоќе, него пиво. Пиво како пиво, како течност. Да, бе хидрат. Не знам шо има у пивото, шо толку, ама са бајлето им станувам не толку гладен, оти него станувам гладен па од кафето. И кафе, обавезно, многу кафе пијав. Добро, кафе. Кафе пијав у цело него, а треба да се исфрли кафето у карниворот, ама е него исфрлив кафето. Ти не знам како го правиш. Едно, да. Ама не, пијам ја еспресо. Смебај, Джоган, баш вчера го слушав збореш. Не е калорија. За еспресо збориме. За еспресо. Знам дека еспресо дерешти, не оние шлагови. Да. Има и тоа се рачуна кој јаглехидрат, брат. Како ти кажам, толку ригорозна. Не, па за фастинг, зависи со... За фастинг можеш да пиеш колку сакаш кафе. Ама за карнивор не. Зависи со која цел го праиш. Така е. Ако го праиш за лайфстайл, со подолгорочно, ќе додадеш овошје, ќе додадеш зеленчук заради не експериментот 30 дена. Си се решил, сега сакам вака да живеам. Ќе би га, овој тренинг е различен, оној е ово, оно. Ама ако го праиш за да искусиш некоја разлика во начинот на кој што си се осекаш и живееш, дури и духовно, тогаш значи го праиш како експеримент. И тогаш го правиш како што треба. Стрикт. By the book. И решаваш 3 недели минимум. И тогаш да. Тогаш е вода, месо, точка. Толку. Ако јајца. Го правиш со таа цел. Сакаш е се, ако сакаш да си го искомбинираш или си го осетил ова, знаеш како е. Оти има многу, ја се што кажа потврдувам. Ја го правев 3 недели вода, месо, точка. За да го искусам тоа. Ја не бракав перформанси. Што немам искусено више од перформанси, сите можни експерименти. Не, мене ова ми беше да осетам различен тип на живење. И се осеќа. Се осеќа различна длабочина на сонот. Гасови, не... Сваќаш дека цел живот си у гасови. Та, тоа е проблем. Сваќаш дека ти си цел живот подуен. Да, да. Тие 3 недели, мене чувството ми беше човек... Ова е природно. Спласнат. Ова е природно, а остатокот од животот 40 години сум неприродно подуен. Апсолутно, да. Има голема вистина има тоа. Така е... да. И здраво плюс е тоа. Не знам, мене ми анималистички чувство ми доаѓа, че јунешка картина, бам 600 грама парче. Medium well. Medium, значи чеп-чеп по еднам 2 минути, 20 минути ревничка, данк и ништо друго нема на маста. Нош вилушка, чанк, залак по залак. Си уживаш, да. Абе, вака, бе, ко животиња се осекаш човек.
Ако го праиш така, го праиш така. Да. Нема кафиња, нема ништо. Ај, јануар ќе пробам Carnivore Man. Пробај го. Јас ете пошто сум ги пробал сите, и јас сум многу сум пробал, сум експериментирал со работа и со храна. Таа некоја врста на кето, не знам, се не е ни класично кето, али месо многу сакам, значи генерално да има месо, да. Да, иначе оваа епизода за сите вегани што. Да, и салата обавезно, значи као една убава салатка да има, без сосеви, без такви глупости, без, значи маслинова масла, да, салца, да. Маслинова, балсамико и со. Да. И тоа стандардното што вика, не јади, не јади леп, не јади газирано, не јади благо, тоа генерално тоа е основата, разбираш? Мислам, некогаш допушти си. Нема од ништо да се скратуваш, ама да знаеш докај ти е границата. Тоа татко ми секогаш ми викаше: "Сине, пробај се во животот, знај докај ти е границата, осети така, што е добро." Така дете мора да најде, да се најде некој баланс во животот, па макар и со ова. Ја исто секад кажам, има милиони, ни едно не е добро, ни едно не е лошо, ама греф е да не пробаш. Нема правилно, нема погрешно. Не знаеш, греф е да изживееш 18 години живот, нити си постел, нити си пробал едо, ни ова си пробал, ни ништо не си направил. Што да пробал едо? Не вредам. А, едо не знам. Едо пробаното, ајбе. Поздрав за едо, ако ја гледа едо емисија некоја. Ако издржал до крај, ако издржал до крај, да. Нешто со постењето, сега да те прашам, ама заборив. Немам класично постојано христијански, ако тоа сакаш да го знаеш. Изгледа тоа сакам. Со сета моја филозофија, се уште го немам тоа така направено. Не за друго. Што сакаш месо? Да, ама и заради тренинзите, брат. Ми треба протеин кога, yeah. Како да ти кажам? Значи, 6 недели да се тргнеш од протеин, малце, мислам, се издржува, не дека не, ама. Сум гледал луѓе сала како вежба, така, ама. Не го прави тој пост. За тоа, ви... Три дена. Така да, така да. Таков. Се случува и праиќи го ова и карниворот да стори кога го прави, во тие 30 дена два пати направив циклус од 24 сати да не јадам ништо. Да не, да. Целост. Е, да, тоа сакам да прашам. Кога виде дека испостуваш, онака стрикно, ти се подсетили на од сите религиозни учења, кај што се спомнува постење више и лјадници години, да ти дое некое чувство... Видиме, не зборале за джабе. Ама да, апсолутно. Него пишува ова у секоја можна религиозна книга како ритуал. Апсолутно. Не, ај да се измериме медицинските бенефити. Не бе, има некоја друга духовна причина тоа. Тоа е муавето дека ние нашите тела на денешницава ги убиваме, ги силуваме ние нашите тела. Со сите комодации што им ги даваме, да. Комодитети, пардон. Правејќи го ова, ти сваѓаш колку повеќе го испостуваш телото, што некој мислат го мачиш, да, не се мачи. Колку откриваш колку ти е појако телото, колку го ојачиваш и колку внатре излегува душата. Уствари ти сваѓаш колку душата, мајндсетот, мозокот како од кој аспект сакаш гледај го, колку од внатре тоа ти дава сила ова надвор да е јако. Да. Зашто се е способно не си ни свесен? Тоа не, е тоа. Ни површината не ја гребеш. Затоа во здраво тело, здрав дух и обратно ќе кажам ја, е многу битно. Затоа што во здрав дух мора да е здраво тело. Ако е здрав духот, ако си ти духовно... Ако е здрав, ја, мора да е здраво тело. Мора да е здраво телото, неминовно. А ако е здраво телото, не мора да е здрав духот. Точно. Ти имаш ти луѓе, тачно. Добе, што да, се спремни тачно. Атлети во нешто, да збидеш, го гледаш, изгледа тачно. Супер, сикспек сау, духовно е тачно. Труп, како да ти кажам, разбираш? Затоа... Ама ако си вака, мора да е вака. Да. А кога се двете, свесно кога работиш на двете, тогаш... Нема поек. Тоа е тоа, направи да. Пат. Тоа е тоа, дечки. Со еден виц може да затвориме и... Го... У Америка рекле... Од мајка. Слише, спремно. У Америка рекле, готово вега, нема веќе да има национализм, да ги делиме луѓето по боја, по на сите ќе бидеме зелени. И готово. И се расипал некој автобус у Кентаки таму, кај што има црнци многу, и шофарот рекол, ајде сега темно-зелените да туркаат. Со овој нерасистички вид. Ќе затвориме тука. Апсолутно, не уште ова ќе го кажам. Ова е најнерасистичкиот вид што постои. Зошто ајкулите не јадат црнци? Дали знаете? Затоа што мислат дека се гумно од китови. Ај. Крај на емисијата, дами и господа. In my left corner, Жарко. In my right corner, Thomas Performance. And here I am. Come back of Жарко Димовски, the actor. Thank you very much. And cut.